Стадион. Емисија за вашата вистина. Разговарајте, критикувајте, прашувајте слободно. Дебатата е демократија. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте, добро дојдовте, добро дојдовте издание на емисијата Стадион заедно со Стуле Наумов. И денеска продолжуваме на исти теми, митинг на председателски кандидати или митинг на кандидати за председател на Република Македонија. Нема подпис, нема председател. Наши гости денеска, Максим Димитриевски, кандидат за председател, знам, и Арвен Таравари, кандидат за председател на Сдружената опозиција на партиите од Албанскиот политички блок. Алијанса да не ја споменувам. Зошто да не ја споменете, Алијанса е... Алијанса може во сива зона, може да не биде употребена воопшто на изборите, може суд да донесе одлука привремено да забрани и на села, и на вас да го употребувате, значи, тоа име. Во момент... Вчера дававте интересна изјава, великодушен, сакате да им ги дадете печатите, нема проблем, нека настапуваат не, они. Во моментот додека збориме во Централниот регистер, ако одите, партијата е регистрирана, има председател, легитимен председател избран на Конгрес. Ја вчера во една емисија кажав дека гледам тенденции од фракцијата што произлезе од Алијанса за Албанците, дека сакаат да одат со ДУИ. Тоа не е убаво за членовите и гласачите за, на Алијанса за Албанците, бидејќи ние сме формирани како партија која што е антипод на ДУИ, значи спротивно на тоа што е ДУИ. И им кажав на моите бивши колеги дека ако гледаат причина одиме со ДУИ, бидејќи не сме регистрирани како партија или немаме те печати да речам, ја би сакал да им помогнам, подготвен сум. Ако имаат своја листа, список на кандидати за пратеници, да ги донесат, ја сакајте да им помогнам, да не се компромитираат, подготвен сум нивната листа да ја подпишам и да ја однесат во Централниот, во Државна изборна комисија, за да не биде причина дека одиме со ДУИ, бидејќи немаме, не сме регистрирани, подготвен сум да им помогнам, така да нема никаков проблем. Ако решат сами да одат, така? Ако сакаат сами да одат, а немаме се уште судска одлука, јас сум подготвен да ги подпишам нивните списоци со имиња и презимиња на кандидати. Така спаги и вашата веб страна, хакирана беше? Да, и веб страна. Кој, вашата група хакираше или нивната група хакираше или... Без разлика, тоа е ирелевантно. Веќе, ние почнавме, веќе, како Сдружена албанска опозиција ВЛЕН, да ја водиме кампањата, сакаме да имаме европска кампања, и релевантно е тоа. Не сакам ни да ги зборувам овие теми, мислам дека ние бевме колеги и заедно бевме во иста партија допред месеци и неколку дена. Повторно ја имам почит кон нив и ни приватно, ниту јавно не би сакал да кажам полаз. Тоа влем, вреди. Ке го користите и за председателските, и за парламентарните? Не, за председателските имаме друга кампања која што ќе се води паралелно. Јас сум кандидат на коалицијата ВЛЕМ, инаку мотото ни е народот пред се. Димитријевски, добро утро. За наша Македонија, добро утро. Добро утро и поздрав до слушателите и гледачите. Вие спистихте уште за председател Башка, за парламентарни Башка, ке имате пораки или една единствена која што ќе обедино? Нашите пораки ќе излезат на предстојната конвенција која што ќе се случи наскоро и ќе излеземе секако со основните пораки, но едно што во овој момент сум сигурен е дека тоа што ќе го работиме, ќе го работиме максимално за Македонија. Играат Албанија и Македонија во било кој спорт, Тарвари, за кого ги нави? Видете. Или Косово и Македонија? Без разлика, сите овие држави што се во Западен Балкан се наши држави. Ја осетам Македонија исто колку сите и вие. Меѓутоа имам нормално позитивна енергија и кон Косово и кон Албанија, нели и таму живеат албанци. Меѓутоа Македонија е државата во која што живеам, платјам данок, земам секакви услуги, така да... Во моментот за фудбал Албанија е подобро, мислам дека се пласира на
Neko se slučiva da navivam i za Španija, i za Brazil, i za Argentina, i za Makedonija, vo zavisnost od nadprevarite, međutim i vo makedonska da reprezentacija ima Albanci koji što igrat, normalno je kao sekoš. To je uslov, ako ima Albanci u reprezentaciji navivate, ako nema Albanci... Ne, uopšto. I porano, znači, ima igrači od Makedonije koji što mi bile idoli kako deca, naprimjer Darko Pančev, te go spomnam tuka, ili drugi, tako da sekoš vo državata koja što živeš, ja posjetjaš kako sobstvena, normalno, nema... Dimitrijevski, vo krivu beše omilen. Ne GP na vremetu beja, golem igrač. Zasite ti igrači, da mi kažem, Makedonija, da mi kažem koji mi beše omilen igrač. Тоа беше голман од Куманово Алберт Цветнич. Па не се... Своје времено бранеше за Трепча и потоа дојде во Куманово, инаку од семејството Садику му даде на нашиот легендарен Истатов од дегажман гол од гол на гол. Истатов? На утакмица, да. Голем, голманиште големо, инаку сум ги почитувал сите играчи, многу следе фудбал, особено во периодот на младите години, бивша Југославија, бев ватрен звездаш, но по осамостојувањето на Македонија исклучиво навивам за нашиот национален тим, било во било кој спорт, а инаку сум бил и голем фан на кумановските клубови, еден од оснивачите на кумановската фан фудбалска и кошаркарска група за поддршка Кумани. Бугарија, Србија, ако ја прашам, ти речете за Србија ќе навијам. Ако играт Бугарија, Албанија, за кој ќе навијат? Не можете да предпоставите што јас ќе речам. Дали ќе играме со Србија или со било која друга држава во окружување, или пак со Бугарија, значи секогаш ќе навијам, а и моето семејство тоа ќе го прави и го прави за Македонија. Не, ме прашам, Бугарија, Албанија ако играат. Бугарија и Албанија ако играат, ќе навивам и за двете страни, бидејќи двете страни не се соседи, но нормално е дека влијанието е поголемо поради моите сограѓани албанци кои што со кои што сум пораснал заедно и нормално е да дадам поддршка поголема на таа страна. Но она ова ваше прашање можеби и суштинско во овој момент, можеби помалку битно за кого ќе навивате. Повеќе битно е за чие знаме ќе стоите. Тоа е суштината овде и во моментов во државата. Видејќи се случуваат парадокси во Македонија, граѓани на Македонија, за жал, при надпревари на национални тимови, не се сите сретни кога стојат под националното знаме, кое што е во моментов, или под државното знаме. Зборувам од етничките заедници. И тоа мора да работиме сите напорно. Да, мора да работиме сите напорно. Ова поларизација која што е создадена во општеството, да ја намалиме и да направиме една кохабитација за да ги сближиме граѓаните. Јас верував силно во еден таков концепт. Едно општество за сите, кое што за жал пропадна поради лоша имплементација на власта, тогаш и колегата Таравари на самиот почеток, мислам дека беше 3 месеци министер и јас бев околу нешто неполна една година во собранието. И верував дека се бориме за заеднички вредности, за држава која што ќе ја почитуваме сите нејзини државни одбележија, вклучувајќи и химната, и се случи да се интерпретира химна на друга држава во парламентот, а најголем дел да го премолчат тоа, и од тогаш почнаа политичките игри, кај што кај мене дојде најголемото разочарување, и бев еден од тие кои што по тоа мото крена врака, бидејќи за мене не е никаков проблем дали тоа функцијата председател на држава или пак премиер, председател на собрание ќе врши припадник од некоја друга етничка заедница, а не од македонскиот народ. Туку треба да биде квалитетен човекот, да биде патриот, да ја сака Македонија. Првенствено, но кога се случи првата посета со господинот Таравари во Црна Гора, во чисто состав бев во делегацијата, дојде до најголемото разочарување. Джафери. Господинот Джафери, господинот Джевата Деми и јас бевме дел од таа делегација и тогашниот председател на собранието го отпочна со станокот на албански јазик, на што јас реагирав сериозно, прекина и беше
видно вознемирени, тука ја сватив суштината, што всушност... Значи, лоша проценка сте направили, вие гласате за Џафери? Да, дефинитивно, и сватив дека всушност тука се работи само за купување на време и обиди за редефинирање на Сако, като е прашен, државата. Значи, албанците, Талат Џафери, бугарите или Оливер Спасовски, кои се причините што излегувате од сега само? А, не. Причините не се лични. Причините се суштински и на идеолошка основа ние се разидуваме во делот на ставовите. Тие ги задржаа ставовите по принципот за самонаградување и задржување на власта по секоја цена, инаку јас не излегув од СДСМ. СДСМ мене ми избрака, а се уште нема официјално донесена одлука за тоа и затоа они се случуваат и вакви феномени како пред малку додека се подготвуваме за емисијата, луѓе кои што традиционално гласаат за СДСМ јавно и отворено да кажат дека ќе ми дадат подршка, бидејќи кога ќе гласаат за знам, барем оние реалните вистински СДСМ-овци, а тоа се луѓето кои што се поштабовите традиционални поддржувачи, го чувствуваат знам како дел од себе и даваат подршка на знам. Ние сме отворени нормално за сите граѓани и тоа се чувствува, затоа и успеавме. За толку кус временски период, може би сме една од најбрзо растешките партии на политичката сцена во Македонија, ќе продолжиме со една позитивна, но конструктивна кампања, каде што на сите ќе укажеме каде сметаме дека се прават грешки, се со цел да создадеме пофункционална држава и држава која што ќе припаѓа на сите нејзини граѓани, но при тоа да не се гази дигнитетот на ниту еден народ, ниту пак една етничка заедница. Димитријски, ве многу често се согласувате со тој наратив што користеше пред се во МРДПН, албанизација на државата, апархет, уште последни зборови се користеа на јавен простор во емисии. Па дури во една емисија ве слушнам дека рековте искористите и кумановска поговорка, ако не се лажам, дека и не мора да има албанци во владата. Значи, добро, не е... Прашање за вас, господине Тарвари, да. Колко ви пречи тоа? Затоа што како градоначалник си добро се познавате, само... дали ви изненадува? Опозицијата градоначалник на мене ви овозможува да комуницирам во една мултиетничка средина, како што е Куманово. А Куманово е Македонија во мало. Истиот состав и соодност на распоредот на граѓаните, како во Куманово, така и на национално ниво. И јас имам одлична комуникација, многу отворена комуникација со моите сограѓани, без разлика кој од која етничка заедница или пак од македонскиот народ доаѓаат. И чувството во моментове такво, дека генерално граѓаните од кои што припаѓаат на македонскиот народ се чувствуваат загрозени. Зошто се чувствуваат загрозени? Затоа што е, веќе да дам еден пример. Во моментов е најголемиот проблем со вадење на пасоши. Ако му се јавите на Санде, кој што е вработен во МВР, нема да завршите работа. Но ако му се јавите на Фарук, сигурно ќе завршите работа. Само треба се јавите и тоа е, да, и тоа е, па сега ја немам такво искуство, но го пренесувам искуството. Сега не ги кажав реалните имиња, кои се, но ви давам една упоредба. И сето тоа фрустрира. Значи, недозволиво е, видите, за да апартхејт, по суштинска смисла на зборот, ние немаме во државата, но дел од граѓаните тоа го чувствуваат, бидејќи тие постапки негативни на дуи, кои што се повеќе од 20 години на власт во државата, и гледаме како си прават комбинаторики и со едните и со другите, затоа и ставам знак на равенство помеѓу актуелното раководство на СДСМ и помеѓу ВМРО-ДПМНЕ на истото, и слично се случуваше и во минатото. Значи, истиот тој дуи ја доведе состојбата во државата, кога ќе видите одредени нивни луѓе поставени на одредени позиции, првенствено, како енормно се богатат, како членовите на нивно семејство до трето колено се вработени во јавна државна администрација, и всушност народот тоа го прецепира дека тоа албанците го прават. А у суштина тоа го прават дуи, бидејќи тие се во континуитет власт, и ќе направите паралелно еден преглед да видите кој тоа до сега во Македонија, која што е полна со корупција и криминал, има одговарно, кера заклучите дека сите имаат по некој во затвор, но суштински човек од дуи никогаш не бил
обвинет сериозно или пак да издржува казна за одредено кривично дело. И на сето тоа доаѓа шлагот на тортата, се вика измена на кривичниот закон, каде што ги амнестирате тие кои што беа во минатото, ги амнестирате актуелните и идните, а првенствено кворумот за гласање на истиот закон го обезбедува ВМРО ДПМН. Значи сите се исти. И затоа ние излегуваме како нов политички субјект да им кажеме на граѓаните дека не сме сите исти. Јас не можам да се сложам со тоа. Видите, овие мои ставови кои што вие ги напоменавте, јас ги користив во текот на локалните избори. Можна ли е влада без албанци? И во првиот, и во вториот круг имав поддршка и од мои сограѓани албанци. И разликата беше во вториот круг над 6000 гласа. Значи, влада е можна онака како што е пропишано по уставот. Апсолутно дека е можна. Вие можете да направите мнозинство со над 61 пратеник и да изберете влада во која што ќе бидат политички субјекти кои што ќе обезбедат таа бројка. Но од аспект на традиционалните норми и од аспект на сериозно функционирање на државата и тој инструмент кој што се вика влада, сметам дека е добро да има во владата партнер од кој што е представник на албанскиот етнос во Македонија. Тоа значи дека следната влада, за да биде стабилна, првенствено треба да биде обезбедена од 61 пратеник кои што доаѓаат од мултиетничките партии, а дополнително со партнер од моноетничките партии. За жал кај нас во државата немаме многу мултиетнички партии, особено партиите по етнички основ, а тука доминираат албанските партии, се моноетнички партии, кога разговарате на дебата, всушност нивните лидери или представници говорат првенствено за интересите на граѓаните кои што се албанци. И албанци имате во знам? Да, имаме. Затоа што ако зборуваме за мултиетничност во партии, дуи беа првите кои што формираа ограноци во Штип, во Кочани, кој е после. А да, ма не знам колку функционираат тие ограноци. Шедуваат таму. Видете, знам може би е нова на политичката сцена во Македонија, но во Куманово веќе партиципира власт од 2,5 години. Во континуитет имаме членови во извршниот одбор, во надзорниот одбор, имавме до пред извесен период албанец во редовите на советничката група, која што е најбројна во Словенија. Во извршниот погледав немате албанеца? Не, не, јас зборувам извршниот одбор во Куманово. А, во Куманово. Инаку органите и телата на партијата на национално ниво се уште не се комплетирани. Ние имаме само исполнето одреден број на места и имаме оставено места за нови членови кои што да, ке... Да, оставиме простор затоа што околу 11-15 па ќе треба да замени таравари. Вие ја водите емисијата, вие прекинете на слово. Таравари, тука сигурно ви се налутили вам, Димитриевски, затоа што, например, кога вели сите и систи, може тоа се расшири ке вас во поглед на таа албанизација. Последниот потек на вашиот министр за здравство пред да биде сменет, нели, од групата на села, од Талат Џафери, беше да прими од 10 нови лекари или медицински сестри во гостива, ниту еден да има македонец или македонка, сите да бидат албанци. Видете, мислам дека е поништен тој конкурс. Поништен е тој конкурс, меѓутоа за конкурсот никогаш не одлучува министер. Секогаш одлучува директорот на институција. Па не, јас немам ништо против, чудно е ниту еден македонец или македонка да нема во тие 10. Не е во ред, се согласувам, меѓутоа не го знам ни составот на луѓето кои што требале било потребно да бидат примени, немам точна информација. Меѓутоа никогаш министерот не одлучува кој ќе биде примен во Обшта болница Куманово или во Обшта болница Тетово. А директорите? Директорите се од ДУИ, нормално, директорот е од ДУИ. Меѓутоа без разлика на тоа, ја мислам дека треба да се вратиме во суштината на темата и Максо и јас доаѓаме од општини кои што се мултиетнички. Тука изенете, имаш уште еден момент. Вашиот министер смени, тоа е во негова надлежност. Директорка многу успешна за време на короната беше станена активна, енергична. Ја сменивте, односно вашиот министер ја смени и постави, ја не велам дека тој што го поставил за директор не е квалитетен доктор, меѓутоа
излегува дека мораше се смени за стај свој човек да стави албанец. Не е така. Најефективна клиника. Не е така. Јас ќе ви објаснам сега. Милена. Милена, да. Имаше конкурс. Конкурс за директор. Не беше смената Милена. На конкурс се јавија двајца кандидати. Едната беше Милена, другиот беше Фадил Цана. И двајцата имаат, мене ми се колеги Милена и Фадил Цана. Двајцата конкурираат, двајцата имаат дадено огромен придонес за време на короната. Така во конкурсот може да конкурираат двајца, на крај се одлучува за еден да биде директор. Не може да биде двајца, тројца, еден. Министерот одлучил да биде господинот Цана, така ништо спектакуларно. Вистина дека се ви врати после со промената во поштата и на уште едно директорско место? Не, тоа беше веќе откако ние излеговме дека ќе отиме со опозиција. Повеќе беше инсистирање на нашата фракција која што остана во владата, отколку на СДСМ да ни врати. Така да, ја можам да кажам дека односите со СДСМ, таа една година колку што имавме, беше просечно, коректно, иако имаше неколку одредени недоразбирања во многу работи и не се согласувавме, меѓутоа, ќе дадам проценка дека било некако соработката коректна, ќе речам, не сакам да кажам ништо лошо. Феноменот што сакав да го објаснам е феноменот на мултиетнички општини. Мене ми е баш драго што и Максим господинот Димитриевски е тука и Гостивар и Куманово се слични по демографија, само што во Куманово се македонци како во Македонија, Гостивар е мала општина, малку помала, околу сега со последниот попис околу 60.000 граѓани, кај што албанци се 65%, македонци се околу 20%, турци се 12% и останати граѓани од другите етнички заедници околу 2-3%, ако не грешам. Така да функционираме беспрекорно. Мислам дека големите политики од централната власт делуваат многу полошо отколку локалните политики. Јас знам дека и Максим го имаат гласано повеќе албанци и мене полно македонци. Некои викаат ВМРО те изгласа, ја најодговорно тврдам дека... Да, има прашање дали ВМРО ќе му помогне сега на Таравали да биде поблиску со Османи, затоа што ВМРО да помогне толку сигурно оти во првиот круг ќе освои над 100.000 разлика во однос на... Ја би сакал да објаснам уште ова. 2017 година СДСМ немаше кандидат за градоначалник во Гостивар, заеднички кандидат... Да, рекао беше... си околу 80 во Гостивар. Не, за градоначалник, 2017. Да, мисля за председател. И тоа беше кулминација на кариера на Заев, тогаш започна. Тоа беше првата година на владење и неколку пати тогашниот премиер Заев доаѓаше во Гостивар. Најодговорно тврдам дека 50% од гласовите на СДСМ не гласаа мене. Не без разлика што промовирано дека ВМРО да помене ве. Турската демократска партија имаше коалиција со господинот Бејта 2017 година. Повторно, најодговорно тврдам, над 50% од турците во Гостивар ме изгласаа мене. Но тоа е добро, значи граѓаните не се купави. Значи, тоа сакам да кажам, граѓаните меѓу себе немаат проблем. Знаат и македонци во Гостивар да зборат и албански и турски, секако и албанците да зборат и македонски и турски и други јазици, комуницираат перфектно. Ние им правиме, им носиме негативна енергија. Ние им даваме повод и тие после меѓу себе да не живеат како што треба. Видете, тука овие луѓе, истите, како сакате наречете ги, било која етничка заедница, си живеат со векови заедно и немаат никакви проблеми. Дури и војната, кога се војна, не можам да речам, конфликтот што беше 2001 година, повторно различни етнички заедници им помагаа едни на други, се солидаризираа. Така да, ја мислам дека и на централната власт ни треба една влада која што ќе промовира вредности, која пред се ќе стави битно да бидат стандардите и мерит системот, а не политичката припадност. Феноменот ова што го спомнува и господин Димитриевски, а и слушам и одредени политичари, албанизација. Воопшто не е албанизација. Туку е дуизација. Ја ова го кажувам веќе 4-5 години. Дури од СДСМ ми се смеа зашто дуизација. Проблемот не се албанците, треба да бидат застапени. Реалноста во Македонија е ова. Сакале, нејте ли, ова е.
Албанци се околу една третина, Македонци се околу 60%. Видете, Македонци и Албанци се 90, скоро 90% од населението. И ние мораме да живееме со оваа реалност. Јас разбирам, некои не можат да го сфатат и да го прифатат. Например, во клинички центар во Скопје, ја 90-те години бев студент, 92-та година, немаше ни чистач работен албанец. Во државна болница. Доктори немаше? Воопшто. Првите доктори, албанци, се вработуваат 99-та или 2000-та. Но имаше председател на Социјалистичка република Македонија. На собранието. Јас сакам да кажам дека да, Воле Старова. Единствениот може би доктор кој што бил вработен во комунизмот, чистач не може. Мислам меѓу првите вработени, тоа сакам да кажам. Не. Првите се други. Господинот Лјудзи Магај, невроирург, кој што е сега во Сиско. Што, немаше кој што студира, кој што завршува или... Што студира имаше. Вработен доктор. Или вработена медицинска сестра. Освен може би некој чистач или болдичар, друг ниеден кадар. И јас мислам дека ова не е рефлекција на тоа што реално е во народот. Ја не верувам дека немало освен Вулнет Старова друг некој доктор кој што заслужувал да биде вработен. Меѓутоа, ова е, ете, јас зборувам, вие проверите. Може не е мала така, дегресија? Апсолутно. Значи, сите мои три деца, кои што израсна во овој период, матичниот лекар, еве и го поздравувам во оваа прилика, им беше доктор Хасан Хасани. Едни од најдобрите матични лекари во Куманово, педијатри, всушност беа албанци, сите работеа во државна болница, потоа дел кога дојде приватно здравство си, отидоа да си работат приватно и многу добро работат и многу успешно работат. Многу лекари, многу луѓе. Но видете, тоа што било и е многу помалку битно. Ајде да видиме што ќе биде натаму и што ние, еве, за јавноста можам да кажам, ние сме одлични пријатели. Абсолютно. Се почитуваме максимално. И камо среќа да добиеме шанса да ја водиме државата понатаму и врз база на нашето претходно искуство да ја градиме еднината на Македонија. Овде суштината се поставува кој добива, а кој губи. А всушност на крајот денот губат сите граѓани. Зошто? Јас сум несречен како градоначалник кога во моментов ќе поминам низ мојата улица кај што израснав заедно и со албанци, пиротско мало е тоа, со македонци, со срби, со албанци и со роми. И не светат светлата на повеќе од 50% на куќите. Тоа ме прави несреќен. Нема со кого да градиме иднина. Зошто? Младите си заминуваат со кого ќе направиме иднината. Од друга страна, се сервира овој наратив во јавноста во континуитет. Вие тоа го имате кажано многу пати. Дуј е на власт, и е најголемиот космополит при имплементација на власта. Откако ќе дојдат изборите, Дуј се трансформира од зелен во исклучиво национален проект. Ни отвара споменици. Видете, болно е за мене во Кумано, за граѓаните од другите заедници и македонскиот народ. И тоа ќе го разговараме подоцна. Кога ќе ви се отвори во Слупчане споменик на УЧК од 340 метри, триумфално ќе ви дојде половина и повеќе влада, која што има формирано паралелна влада. Ние во Македонија во моментов имаме две влади. Едната е во владината зграда, другата е во приватната зграда на господинот Груби. Во наводници кажува. Ќе ви се појава таму, а Кумановското здружение на бранители повеќе од 20 години не може да добие согласност за да изгради едно споменобележје. Таму се изгради споменик. И сето е спротивно на законот, со одлука за споменобележје. И тоа иритира. Видете, нас споменици не ни треба. Но ни треба споменобележје да се одбележи нешто во историјата. Токму тоа сака да го кажам. Да. Тоа што? Значи, ние да го ставиме таравари. Извинувам што ви упаднам, но ќе се доисе. Многу се враќаме во минатото. Да. Тоа ни е најлошото. Ние секако дека треба да седнеме често и тоа, и веќе отворивме јавна дебата, треба да збориме како да ја градиме
заедничката иднина на државата. Јас мислам дека има трезвени, умни, чесни луѓе кои што се заинтересирани, бидејќи, знаете како, и ние живееме, а сакаме и нашите деца да останат да живеат во Македонија, а сакаме и да ни се вратат дел од тие иселеници кои се отидени во западноевропските држави, кои што работат привремено, а кои што, кога би виделе дека една држава функционира како што треба, има тенденции може да се вратат. Такви случаи имаме во повеќе држави, европски држави, кај што дел од населението си отишла во друга држава, живееле и работеле одреден период и после се вратиле повторно во собствените држави. И мислам дека повеќе нашиот фокус, нашата дебата треба да биде во овој правец. Како би можели ние да направиме такви услови за да тие почнат да размислуваат дека навистина може да се вратиме дома, во нашата држава, во нашиот град, во нашето село? Единствен начин е европскиот пат на Македонија. Ако ние успееме овде да створиме услови, закони кои што ќе важат за сите, мерит систем, стандарди во училиштата и во болниците, јас ви гарантирам дека огромен број од нашите иселеници би се вратиле тука и се помалку луѓе би размислувале да си одат надвор од државата. И оваа треба да биде нашиот фокус за дебата во овие парламентарни, меѓутоа и председателски избори. Затоа, јас кажав и во конвенцијата што имавме во Гостивар, дека воопшто нема да ги спомнам политичките противници, конкретно ДУИ. Бидејќи, за мене се минато свршено време. Едноставно, нивниот период на владење заврши и во 8 мај се надевам дека народот, како што 2011-та гласаше против нив, 2016-та, 2020-та, повеќе гласови беа за опозиција, отколку за ДУИ. И сега повторно ќе се случи и веќе е ирелевантно. Ние треба да излеземе, и набргу ќе излеземе со нашата програма идната недела, да ја кажеме нашата визија. А делот тие што ќе бидеме, се надевам, во идната влада, треба да имаме програмска компатибилност, да градиме правна држава, да продолжиме европскиот пат на Македонија и да дадеме надеж на луѓето дека навистина вреди да останат и да живеат. Аз говорите 4 столба. Тие 4 столба и правната држава. Четирите столбови се првото европскиот пат на Македонија да се продолжи. Второто е уставните промени кои што се необходни и за која што треба да отвориме дебата. Мене ми е мило што господинот Пендаровски прв го спомна тоа, инаку можеше да се интерпретира полошо. Ние треба реално и да размислуваме меѓу нас и да зборуваме дали ни треба нов устав со кој што би функционирале многу подобро отколку сега. Ние имаме крпени устав. Секој 2-3 години менуваме нешто. И за граѓански устав. Сега е моментот да се отвори дебатата меѓу нас. Нормално, тоа не можеме ние да го направиме. Постојат експерти кои што ќе седнат и разговарат, меѓутоа и дебата во општеството. Дали можеме да направиме подобар устав со кој што едноставно ќе функционираме подобро. Третото беше правна држава, секако единствена алатка со која што можеме да се бориме против корупцијата и криминалот. И четвртата е меѓународна соработка, регионална соработка и стабилност, која што ни е многу битна. И јас се надевам дека во пакет сите држави на Западниот Балкан, тоа ќе бидат и тенденциите, заедно да се приклучиме на Европската унија, што поскоро толку подобро. Да, ово што рековте, тој е завршена работа, рековте дека секојаш губиле, ама не била обединета опозицијата и затоа тој излегувала во преден план и се прикажувала и функционирала со усвојувањето на голем дел од власта како победник. И тоа во Косово на сечини телевизија Дукаджини беше давате една интересна изјава која што не содејствува баш со ова што сега го рековте. Таму, или погрешно ме пренесува, сте рекле дека после 8 мај, 9 мај, од опозицијата секој ќе се биде сам за себе и сам ќе си одлучува. Како да го протолкувам тоа, дека таа љубов меѓу беса, меѓу меджити,
меѓу Таравар и Алтернатива не е додека смртта не не раздели, туку не, до 8 мај, односно до 9 мај. Порталите блиски на Дуи тоа така го дадоа како вест. Вистината е, оти таму имаше тенденција од одредени аналитичари да кажат дека ние, како Алијанса за Албанците, веќе стануваме еден субјект заедно со БЕСА и Алтернатива. Јас им објаснив дека, знаете како, ние одиме заедно на избори, секоја партија е автохтона партија, продолжува после избори да си постои како партија. Ова е предизборна коалиција, меѓутоа нашето владење ќе продолжи заедно од 2024 до 2028. Видете, ние немаме договор за локални избори, можеме за локални избори секоја од овие партии да се надпреварува сама. Или може да имаме па договор да се надпреваруваме заедно. Така да не е тоа стануваме иста партија сите. Имаме предизборна коалиција, а после тоа секоја партија си постои, Алтернатива ќе си биде посебна партија. Да, меѓуто тоа ви намалува цената, ќе ве напаѓаат, зависи од бројките. Не зборам само за ВМРДПР, може и СС, може и ДУИ, ме разбирате? Победниците секогаш си продолжуваат заедно. Тие што губат, тие се разделуваат и јас сум сигурен дека после 8 мај... А, дека вие ќе го напаѓате ДУИ? Не, нема... Илионик? Не мора да го нападаме. На Дуј, добро е и за Дуј да се оди опозиција 4 години. Не е партија ако не била во опозиција. Ја ви гарантирам дека Дуј е тешко да обстои една година ако оди во опозиција. Знаете ги внатрешните случувања што се случува во Дуј, има тотална внатрешна ерозија и ја мислам дека им треба еден период да поминат во опозиција и добро е и за обштеството, и за самата ДУИ да биде еден период во опозиција, а добро е и за генерално за државата да се даде прилика на една комбинација на други партии кои што би раководеле, а првиот тест би го поминале 2025 година кога се локалните избори. Доколку владееме добро, 2025 година на локалните избори ќе имаме подршка, повторно. Има ли иронична ситуација со Курти? Се извинувам, може да се вклучам. Може само што ова прашање. Иронична ситуација со Курти имаме. Тој доаѓаше тука, се трудеше да ги обедини сите против Дуи, наместо обединување и разедени алијанса. Не е така. Обратен ефект. Не е така, значи господинот Курти воопшто не е обединил опозицијата, нема врска тоа. Он учествуваше активно во изборите 2020 година и никој не го спомна. И сега Дуј... По Македонија? Па активно, не поддржуваше и во сите собири што ги имавме, он беше активно, или он, или негови луѓе близки. И за Блерим река беше активен. Меѓутоа, река беше таму советник, што беше? Да? Не, пред да биде, после стана советник. Никој не го спомна тогаш. Знаете зошто? Затоа што Дуј беше сигурно дека ќе победи. И сега ја се во тешка паника, знаат дека ќе изгубат и сега им пречи секој човек кој што ќе дојде и ќе помага. Ни 2008 година, например, господинот Ашим Тачи им помагал на Дуј со негови луѓе. Лютфи Азири од Дилане дојде и го помагаше Максим Димитриевски. Не дојде, но ми даде подршка. Снимена порака со подршка, на тоа беше взаемно. Добро, добро, тој побара од мене и јас побарав од него како пример за соживот и добра ништо не е работа. Лошо. Не, одлична работа. Ерион Велијај направи специјално за... Но само колега ова сакам да кажам. Да. Што е разликата помеѓу господинот Курти, кој што и како влијателен и респектира него го гласат граѓаните на Косово, се гледа дека има апсолутна подршка и јас максимално го почитувам тоа. Што е разликата помеѓу примерот со господинот Курти и господинот Лютви Азири, кој што беше градоначалник на Гнилане? Кога дојде господинот Лютви Азири како гост во Куманово, беше пречекан во Куманово како гост со истакнато македонско знаме на општината, на улицата, и до него стоеше согласно законот знаме на државата од која што доаѓа, тоа е Република Косово. Кога дојде господинот Курти во Тетово, немаше ниту едно македонско државно знаме. Само грешка е тука, во општината во Тетово има и македонско знаме и албанско знаме. Значи иконографијата беше комплетно, значи, за концертот зборите навече. Јас зборувам
за комплетниот настан го проследив и дури беше истакнато и знамена Голема Албанија. И сега сакам тука да се вратам на едно суштинско прашање, ако ми дозволи Столеви речи. Затоа што имаме слушатели да ги вклучиме. Сакам да поставам до вас едно прашање директно. А нашата партија, јас како човек, ние сме проевропски определени и ориентирани и про НАТО. Тоа е стратешката цел на државата и тоа е нашата иднина, јас тука апсолутно со вас се согласувам. Но доколку вие, како албанец, доживеевте тоа што го доживуваме ние македонците во овој момент, да ви ја негира некој нацијата и да ви каже дека вие постоите од 45-та, да ви го негира албанскиот јазик, албанското писмо, идентитет, континуитет, дали ќе се ставевте во функција да поддржите одредени уставни измени со кои што самите себе си се негиравте, или ќе баравте солидарност од македонската заедница да такво нешто не се случи, бидејќи во овој момент, по однос на уставните измени, се обединија сите моноетнички партии да ја креираат судбината на мнозинското население и народот кој што всушност чии што преци ја основале оваа држава првично на национален концепт, а потоа преку Крушевскиот манифест ги вклучуваат и сите етнички заедници кои што живеат овде. Но да не заборавиме, Македонија е држава која што е формира македонскиот народ, бидејќи да чекаме на желбата на останатите народи околу нас да ја формираат, ние немаше да имаме држава. Апсолутно. Ке беше дел од другите држави. И тука ве прашувам најдиректно. Како вие ке постапевте доколку бевте вие негирани и дали ке ви сметаше доколку од другата етничка заедница или македонскиот народ, граѓаните од мнозинството, не бевте послушани? Па ние живееме заедно, ја креираме заедно нашата судбина. Абсолютно. Мора да постои солидарност. Затоа ја велам, барам солидарност од сограѓаните албанци да ја сватат тежината на ваквата одлука. Нема албанец кој што не ја сваќа тежината на работата. Ако имате сограѓани кои што се солидаризира... Ама не е така, граѓаните го сваќа. Еве, јас ја ви кажувам, Македонија немала никаков проблем со Албанија и Косово. Дури со Косово имавме во 2001-ва. Цели Косово, не е Косово. Цели групи влегува од Косово. Добро, не е Косово, меѓутоа добро, вие може да кажете дека. А со Албанија директен проблем сме немале, дури во историјата некогаш и македонците и албанците заедно делувале за да се ослободат од други. И слични проблеми имале. И така да и сега и овој период, ја мислам дека поголем подржувач од Албанија за европскиот пат на Македонија, не верувам дека се согласувам, ние сме во пакет. Значи, во пакет сме и тие инсистира дури да не започнат додека и со Македонија не се заврши работата. Ја махсути ти речемо, ти пријатели. Така, слободно. Без дилеми дека ние преспанскиот договор ти беше тогаш во СДС. За преспанскиот. Беф, така. И заедно лобиравме и ти кај македонците, и јас кај албанците, и сите народи кои што живееме во Македонија, Македонија да биде дел од НАТО. И денеска е убаво што сме. Во сите овие геостратешки случувања, Македонија е под заштита на НАТО. И ова е многу битна и важна работа за сите ние што живееме тука. Повторно ќе кажам, без да сакам нешто лошо, ни најмало лошо нешто да се случи на сограѓаните. И македонци, и турски власи, и сите што живеат тука. Значи, мора да се најде варијанта или опција со која што ние мора да бидеме дел од Европа, таму кај што припадјаме. И македонците, и албанците. Видете, договорот не го направи албанците. Договорот е направено меѓу Македонија и Европската Унија. Воопшто, ниеден од албанците политичарите не верувам дека имал некаков импакт за договорот биде штетен за албанците. За македонците, пардон. Воопшто. Добро, и ово повторно, играње веќе на мали и повторно, значи, е така, и повторно инсистирам, работи, и повторно инсистирам, доколку имам некаков начин со кое што може македонците да не се осетјаат дека се понижени ни со овој процес,
повторно би имали нашата подршка. Меѓутоа, повторно да оставиме како после Букурешт од 2008, да ни поминат уште 10-20 години и ние да не остане народ, тогаш нема да остана тука ни македонци, ни албанци. Да, но... Максо, ние да. мораме некако... Господи, имаме двајца слушатели да ги вклучаме, па реклами, па се враќаме. Ало, ве слушам, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ставите ги слушалките. Само да ви прочитам две-три пораки. Многу го почитувам, билете на Лија, многу го почитувам доктор Таравари, но сметам дека како лекар ја прави грешката со многу други лекари. Он треба да биде главен во здравството, што бара со извалканите политичари. Тој треба да се труди да донесе закон за исти права, за слобода на движење, за слобода на лечење и така натаму. Втората порака во корис на Димитриевски, идниот председател на Македонија. Хајде да видиме, многу гласови се тоа. Повелете, ве слушам. Значи, секако. Не, не, слушател имаме да го. Повелете. Ало. Добре. От Куманово се јавувате, ве слушам. Да, да, и голем поздрав до кандидатите. Особено голем поздрав до градоначалникот Максим Димитриевски. Нека продолжи така како што почна и само напред. И сум сигурен дека ќе биде иднаш председател на Република Македонија. Сега имам едно прашање и до двајца. Повеќе ќе освои од Гордана, ВМРО-вели Гордана 300.000. Кај ќе ги собере Димитриевски? Абе, може од старочки дома кој ги собере и луѓе тие. Што су, па не ги собере, не би сакаја да критикују нафтот. Сега имам порека, 20 собраа 10.000 подписи, ќе освоја 300.000. Кој ќе освоја? Па не 300, бе цело Македонија ќе го освоја. Добро, повелете со прашање, ајте. Значи и до двајца, и до господин Таравари, и до господин Димитриевски. Има еден проблем, кој што секој дневно ги мачи граѓаните. Значи, што ќе превземете, доколку бидете председател, влез, добиете луѓе во парламент за против овие криминални, како да ги кажам, лихварски банки, бидејќи 70% од народот плачат, вијат од тие банки. За 10.000 денари им лупат по 45.000 денари, по 50.000 денари, за доснување на рата од 3.000 денари месечно, 8.000 денари. Тоа ме интересира, што би преземал... Да, провизии и казни. Па добро, може да влијат, не е во нивни ингеренции, ама можат и они да предлагаат, ако сакаат и закони, измени. Благодарам. Другиот слушател, ве слушам. Повелете. Другата линија, додека ја чекаме. Добар, ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Поздрав до гостите. И имам директни прашања, тоа е, кога веќе се залагате за отварање на уставот, зошто не барате покрај тоа бугарите 20% до Таравари Бешова и укинување на имунитетот на функционерите по како метод за борба против големата корупција? Имунитетот? Да, имунитетот на пратениците и на назначените функционери. Ама они сега малку така зборуваат во парламентот, така им го кинете имунитетот, ич нема да се огласат на говорница. Кај е во таа функција? Добро, окей, легитимна тема. Да прашам, столе, како борба против корупцијата, бидејќи ме беше смешен предлогот на Пивоваров за начина за борба со корупцијата, со цариниците и со неја, тој методот со полиграфот. Тоа е една работа, значи, дали ќе предложите измени на уставот за укинување на имунитетот на суди и право, за да и претениците таму и се останати. Третата, втората работа ми е, како мали партии, 100% ќе влезете во парламентот и вие и господинот Максо Димитриевски и уште некои други, и ќе бидете сериозни коректори на власта. Дали мислите да барате, да се обедините прво вие со една заедничка програма, со која ќе ги оцените овие султан партии, ВМРО, СДС и ДУИ, за кои се збори дека после изборите ќе формираат тројна коалиција, притиснати од меѓународниот фактор, дека ќе мора да ги започнат реорганизацијата во јавната администрација. Што значи тоа? Дали да ќе инсистирате укинување на овие управните одбори, заменските директори, спојување на... Добро, намалување на администрацијата, да, јасно е прашање. Па да, ама пазете, за, на, столе, зашто е интересатно? Не можам да разберам, сега Македонија
шуми штрекуваат, а немаат фабрика за пелети. И дали мислите тие таквите работни места, кај што се директори и менеджери, да ги ставите на јавен оглас, а не да ги делите меѓу вие партиите меѓу вас? Четвртата работа ми е... А тоа треба ли да го направат на локално ниво, градоначалници си двајцата? Не, сега на државно ниво. Сега на државно ниво треба да предложат закон со кој ќе се одиви шесто на конкурс. А до сега гледаме дека партиите си ги делат тие... Поентите ми беше во смисла на она мисли глобално, делува локално. И уште едно прашање, повелете. Третото прашање ми е зошто до сега никој, посебно до господинот Максо Димитријски, бидејќи он значи на тоа и мене одавна ме боли, зошто до сега никогаш не го прозвавте министра за внатрешни работи да каже колку мерки се преземени против градоначалници на општини кои не го почитуваат законот за знамења? И кога мислите да објавите листата вашата партија за втората изборна единица, да видиме кои ќе бидат кандидати? Мислам дека редно е граѓаните да знаат. И не ми се свиѓа што се собрале отпадоци од СДС во вашата партија. Да ви кажам право, тие луѓе не покажаа ништо кога беа претседници, па не верувам дека и сега ќе покажат. Толку пријатно. Само уште еден слушател, момент. 032-3977, 073-97727. Повелете, ве слушам. Ово е блок да го заокружиме. Ало? Ве слушам. Ало? Повелете. Запишувајте ги прашањата. Само со ушите слушаш и носиш таму нови луѓе. Ќе изгинат сите што си ги донесол како гости. Така, и пошто имам поддршка, дајно подписи за тие 20 и за сите, а ја ве инсистира и другите да дојдат. А чекай, вие сте се подпишали за сите. Гидавте емисија, рековте за Стефче сте се подпишали. А може и за сите да се подпишете, да, добро. Може, само народов уште ништо не го и ни интересират. Еве, конкретно не прашам, дали сте се подпишали или дали би се подпишали за кандидат за председател од албанска етничка припадност? За што да се подпиша? За да се кандидира за председател. Човек, ја кај што се подпиша пола беа од друга националност. Поддршка им давав не. Да знаете, има некои изјави, тој што се подпишав не ние другите, за. Има некои изјави што се надвор од ингеренција на председател, што треба да се, јасу да се зголема председателските ингеренција. А, добро, и тоа е интересно. Добро, тоа ви е прашањето, околу ингеренцијите. Прашањето ми е ова. Или после вториот, после првиот круг да се види кој е, каков е, сите што се овие другиве, да дат подршка или да не дат. Па така, значи на тој вториот што ќе бидат кандидат, би сакал да биде надвор од овие удбашкиве партии и да се народот сплотит. А ако кажуваат овие други дека и сите се со македонскиот народ, онда нека ќе ни саме сите заедно, за буквално све. Добро, благодарам. Уште еден слушател, блокот да го завршиме. 032-397-7073-97727, блокот 104, ве слушам, повелете. Аз се изключи. Реклами, па се враќаме на прашањата. Наши гости, Максим Димитриевски и Арбен Тарабари. Стадион. Емисија за вашата вистина. Вкус за кој сонувате мора да е Пекабеско. Стави X на сите финансиски проблеми. Аплицирај за кредит од 5000 до 150000 денари на 13505 или во една од нашите 60 филијали низ цела Македонија. Пари за секого.
Да ли ти дал некој 2000 денари туку така, само за да си ја испробаш среќата? Не, е megavin.mk, најновата интернет страница за спорт и видео лотарија. Ќе го промени тоа. Регистрирај се сега и ќе добиеш 2000 денари на подарок. Те очекуваат уште стотици игри, неверојатни джекпоти и многу, многу шанси за супер добивки. megavin.mk, интернет страница на која ќе го најдеш само најдоброто. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк коса црта Фейсбук. Канал 77.мк коса црта Ютуб. Олија Палате, Арбен Теравари и Макси Димфиенски има некој прашање, ке дајат одговор. Предходно само да, пред да влеземе во одговорите на овие прашања од слушателите, интересно беше порано кога се кандидира за партеници, тоа стана еден вид морална норма бетон, иако во законот не стои така. Штом ке се кандидира за партеник, да си поднесе оставка на градоначалничката функција. Тоа сега вас не ве засега, не сте размислувале. Ако се кандидирате за председател, тогаш да ги оставите обштините. А, ке ми одговораме на тоа. Ке хибернирали во овој предизборен простор, Обштина Кумана, Обштина Гостивар, како ќе функционира? Вие треба да го замрзнете вашето. Да, ќе одговорам. Имате заменици. Ајде, и после тоа одговарајте на другите прашања. Првин сакам една дигресија претходно на дискусијата, потоа сум подготвен да останам тука колку и да е потребно да ги одговорам на сите гледачи кои што не следат и слушатели. Првенствено, во делот на моето поставено прашање кон колегата Таравари, преспанскиот предлог, да, точно е, ние бевме тогаш во мнозинството, парламентарното мнозинство, иако ја заминав од парламент за градоначалник подоцна, учествував во кампањата за референдумот, но референдумот беше неуспешен и тогаш имавме дебати во рамки на партијата каде што ги искажав своите ставови. Да, јас поддржував, иако преспанскиот предлог не беше во тој момент дефиниран, нити во крајност и што ми смета во истиот, ми смета што се откажаме од малцинството македонци во Грција, ако немаме тоа право, тоа можат самите да го направат тие, но не и ние во нивно име, ми сметаат топонимите и ми смета примената на преспанскиот предлог, кое што не е двострана, значи истиот преспански договор има две страни, ние гледаме дека во Грција немаме се уште табла истакнато, дури ни со презнак од север. Но откако прашањето се стави на референдум во кое што ја учествував и немаше позитивен ефект, иако мнозинството граѓани кои што излегува гласа за референдумот подоцна, истиот беше прогласен како консултативен и моите реакции беа тука и од тогаш почна и одредени несогласувања во делот на националните политики. Јас немам гласано за преспанскиот предлог, но се согласувам дека преспанскиот предлог е влог на Македонија во својата иднина, влез на Македонија во НАТО, полноправен 30-ти член на НАТО и со тоа сушност осигуравме и колективна безбедност и безбедност на државата од надвор, а и од внатре, бидејќи се стави крај на тие прашања кои што се оставаа секогаш, ако не влеземе во НАТО, Македонија ќе се распаѓа од внатре, албанците ќе се влечат на една страна, македонците на друга страна, ќе дојде до поляризација и ние сега сме тука под чадорот на НАТО. Но што се однесува до одговорот за чувството етничко, апсолутно ви благодарам и го ценам тоа. Рековте дека секогаш ќе бидете солидарни, но за жал политичкиот естаблишмент кој што доаѓа од моноетничкиот политички кампус албанскиот не беше солидарен. Дури излегува и со услови првично да се гласаат уставни измени, а потоа да разговараме за се. Тоа не е солидарност. Но граѓаните се солидарни. Видете, имам разговарано со многу албанци и од албанската и од српската и од ромската и од други етнички заедници и се солидарни. Ке ви парафразирам еден мој разговор со еден многу исклучително битен човек за мене, кој што доаѓа од албанската заедница. И го поздравам Шефке Цевика, кој што ме вели вака. Постра човек е и секогаш одам за совет. Многу често кај него.
Синко, доколку беше во прашање мојот албански идентитет, јазик, култура, минато и така натаму, Лепке Мацав никогаш немаше да се сложам со тоа. Дали вие тоа македонците ќе го прифатите или не, тоа е ваше прашање. Јас немам право да судам за тоа и да одлучувам за тоа, но за жал тоа не се случува сега интензивно и ќе мора да се направи корекција. Да се согласувам со една од тие сугестии на гледачот, дека можеме да бидеме одличен тандем и сметам дека имаме капацитет. Повеќе во Македонија не постојат големи и мали партии. Постојат големи партии без поддршка и постојат мали партии на кои што поддршката ќе им се види на следното. Беше заедничка платформа за да настапите и со ВМРО и со СОС. Ако правиме идни коалиции, сигурно дека ќе имаме заеднички платформи. И ние од знам тоа и го најавиме. Дека пред да влеземе во разговорите за формирање на следниот парламент, значи ќе излеземе со конкретна платформа за која што ќе бараме со ситни и идни преговарачи истата да ја прифатат и да ја потпишат, па дури тогаш ќе влеземе во процесот на преговарање. Но нашиот значи, план Джафери, е првично да ве корегирам и вас, господине Наумов, нашиот план е каде ќе ги собереме гласовите. Нашиот план е и така, верувам дека ќе го препознаат граѓаните и тоа ќе биде. Имате да во предвид дека сега според деловникот три дена. Дозволете. И мора, за не се потвори 27 април. Ке зборуваме, да, ние 3 дена, спикер. Имаме 20 дена плюс 3 дена. Значи 20 дена за формирање на влада плюс 3 дена, поделовиме кој за избор на спикер. Спикерот се бира и потоа може и да биде променет. Спикерот можете да го менувате на секоја седница на парламентот. Тоа е исто како на седница на Совет на Обштина. Мнозинството доаѓа во редна точка на дневен ред, закажува го, менува спикерот и си заменува. Тоа е да се конституира само, тоа е поентата. Овде суштината, значи, на вашето прашање, дека нашиот план од знаме, во првиот изборен круг на председателските избори, да освоиме огромна поддршка од граѓаните, да влеземе во вториот круг и ние тоа ќе го направиме. Каде ќе ги соберете гласовите, прашавте? Еве кај тие кои што не гледаат и слушаат во моментот и многу такви кои што се надвор од политиката, но ја следат политика, бидејќи граѓаните и те како следат и знаат што се случува во Македонија. Македонија е приватна држава на неколку политички субјекта кои што се менуваат во континуитет. Граѓаните бараат алтернативи. Ние им ги нудиме тие алтернативи. За градоначалник оставка, ако се кандидирате, значи, кога и бев, да му дадеме повеќе простор. Нема проблем. Јас кога бев член на парламентот, и добив кандидатура тогаш од тогашната моја партија, истиот момент подпишав изјава и се откажав од член на парламентот и тоа ми беше сериозно замерено и земено за зло во партијата, особено од другите кандидати кои што во тој момент беа исто така во составот на парламентот. Но едно е да сте во парламентот, таму е тело од 120 луѓе. Да, такви искуства има да. Од Струга. Но сега ние извршуваме други извршни функции кои што се бираат директно на име и презиме на непосредни избори и јас и господинот Таравари. Добро, господин, јас се не одговорам, различно е пратеник од градоначалник. Но видете, во рамки на нашата актуелна предкампања и кампања нашите општини не трпат, барем зборувам за својата. Погледнете ги проектите кои што се реализираат во Куманово, одат секојдневно. Можете дури да ги соберете бројот на сите проекти реализирани градоначалници во источниот и во североисточниот регион и ќе видите дека и по број и по обем се многу помалку од онаа што се случува во Куманово. Зошто е така? Така е, бидејќи мене Куманово ме научи како да менаджирам и јас од една мултиетничка средина тоа знаење себе сакам да го применам и на национално ниво и ќе го дадам својот максимум да го сторам тоа. Ке се тргнете од функцијата 20 и плюс, како ќе му дојде? 40 дена, најмалку. Да, значи, јас ќе ги обавам секојдневно своите работни задачи. Добре, за времето на кампањата. А во попладневните часови... Опасност, ризикот да ја употребите функцијата. Значи, во функција на изборите.
Јас бев кандидат и претходно како актуелен градоначалник, па водев кампања во попладневните часови и тоа ќе го работам и сега, инаку согласно законот како и сите останати и нас по законот ни следува соодветен одмор или во периодот на изборниот процес, но јас ќе извршувам својата работа. За среќа не сум лекар како колегата, па да морам и да прегледувам во ординација и сака да, да предава. Но во секој случај ќе си ако продолжам мојот контакт со моите граѓани во Кумано и ќе ги решам секојдневно нивните проблеми. Но сите тие знаења што ги истекнав од нив ќе ги применам и на национално ниво. Таравари, повелете. Ако може за Кумано, значи, може. Одговарајте кратко на сите тие прашања. Да, јас се обидам само кратко за сите договори кои поминуваат во Македонија се драматизира. Па и преспанскиот. Може би во пасошите стојат Северна Македонија, меѓутоа ние цело време користиме Република Македонија. Некога се драматизира јазикот, веќе не постои. Јазикот си постои, си постоело повеќе од векови македонски јазик и не може и повторно и официјален јазик во Европската Унија ќе биде македонски јазик. И идентитетот и историја не може никој да смени. Да сте сигурни во тоа. Може би ќе има договор со некоја држава за нешто да се договорите, да се договориме, меѓутоа не може никој идентитетот на Максим Димитриевски или на X особа да го смени. Никој, ниту историјата. Тоа постоело, ќе си постое, постојат книги, постои фактографија, така ја мислам дека не треба да драматизираме секогаш кога правиме некаков договор, веднаш и тогаш памтам со преспанскиот, не постои веќе македонски идентитет, не постои македонска држава, а и 2008 година овие прислушкувани разговори што ги извади тогашниот премиер господин Заев, имаше и тогаш подготвено со одредени политичари кои се прават денеска големи патриоти, дека може и горна, и северна, и долна, и јужна, за да се најде некакво решение за да бидеме дел од НАТО. Така, не би сакал да драматизираме за овие теми. Видете, за имунитетот и за ветингот ме праша еден ден новинарите, апсолутно. Јас не сум бил пратеник, немам имунитет, градоначалник сум, немам имунитет. Немам имунитет како градоначалник. Немаат, сигурно. И воопшто не сум пак кандидат за пратеник. Можев да бидам. Можев да кажам, сакам да... Меѓутоа, не ме интересира. Дури и ветинг, ја мислам дека убаво е, ете, повикувам јавно сите партии, ајде да направиме ветинг и за кандидати за председател и за кандидати кои што ќе бидат пратеници. И јас согласувам, да. Би апелирал до сите политички партии. Ајде, подпишуваме и нека се направи ветинг. Да влеземе, барем знаеме дека направен еден филтер на политичари кои се... Ама секавате во Албанија што се случи? Откако се покрена таква постапка, многу суди се откажаа сами за судијата за збор. Јас зборам сега за политичар. Не, па исто тоа, ако направим паралел, ќе останеме, ќе не имам многу малку кандидати за политичари. И кандидатите и листите. Со што ја... И листите? И листите за пратеници, да ги ставиме во ветик. Истото тоа важи и за избор на градоначалници. Еве, 2025-та, ајде да направиме ветинг, да почнеме со еден ветинг. Не заборавете дека ветинг е всушност амнестија. Треба да се спроведе постапка за контрола на имот и потекло на имот. Видете, вие сте дошли на позицијата градоначалник со некој си капитал. Абсолютно. Зад вас сте работеле нешто. Да. Но има луѓе кои што дојдоа на позиции министри, а претходно јас се сеќавам нема кафе да пијат. Денеска се собственици или блиски нивни членови на шпедиции, така натаму. Но имотот им е расфрлан. Значи, тоа е проблемот. Вие со ветинг ки ги амнестирате, вие треба законска постапка за да го направите тоа и да направите потекло на имот и да видите дали тој имот кој што вие го имате стекнато дошол по законски основ. Има начини сигурно, но и тоа да се утврди. Тоа го амнестира. Инаку јас поддржувам една таква постапка. Не само за кандидати за председатели и за кандидати за парламент и јас ќе ви гарантирам дека половина од актуелните кандидати од владеачките структури на власт, па дури и од опозицијата, ќе ви испаднат. Ајде од сега да почнеме... Ќе ви испаднат, ќе немаме кандидати. Ајде од сега да почнеме со некаков ветинг. Ете прилика да почнеме со кандидати за председатели, за председател и кандидати за пратеници. За градоначалник, ја радо би се трнал од функцијата. Никаков проблем нема.
Međutim, nije sme godina i pol pred izbori. Eto, ja se trgnam, vidjet će se kandidirati za predsjednika. Ako je treba novi izbori da se... Za 6-7 mjeseci pak će treba novi izbori i za 9 mjeseci povtorno novi izbori. Tako. To je i za partijite trošoci, i za državata trošoci. I ja kako maksu planiram ili odmor da zemam, ili da dadam na zamjenik predsjedatelja mjesec i pol, dva da se da je vodi opštinata. Opštinata ne ja vodi me, ni to ja, ni to Maksim. Naši te ekipi se tamo. Nije sme kako dirigenti na toj orkestar. Za bankite i za administracija te imaše. Bankite, lotari, igri na sreća. Ova se zloupotrebi koji što gi pravat odredeni centri na moć i nije već je 5-6 godini zboruvame kako partija protiv ova. I prvo nešto što utre ako bideme del od vlast, ako pregovarame sa nekoga za vlada, prvi raboti koji što će insistirame da se uredat kako što treba su zakon. Vidite, po povete države ne postojat već ovakvi igri na sreća. Ili se samo elektronski, što nema nikakav problem, međutim, ja uništija populacijata i brzite krediti. I neko je zaravotuva od ova. Nije non stop vo parlamentu zboruvame za ova. Duri sakav mi je zakonot da ne pomine, da gi trgime vopšto da ne postoja. Samo neka bide elektronski način na igri na sreće. A online će? Online. Neka bide takav, da ne se zloupotreba povete deca, mladi, siromašni ljudje gubac posljednite pari vo ovije centri za igri so sreća. Isto tako i za brzi krediti. Mnogo jednostavno, treba da se smeni zakonot da se one vozmoži da postoje takvi banki koji što će davati brzi krediti i postoje kamatite se 5 pati, 6 pati, 10 pati poveće. Tako da, generalno i do svega smo bile protiv ovije fenomeni koji što se dosta štetni za građanin od Republike Makedonije. Aj, kratko sa vas imate ošte 10 minuti da prašam nekako raboti za da posle toga možete da zaminete. Koja je vaša ideologija? Kako partija? Naša... Pijete, ja očekujem od vas ušte vo start poširok građanski pristup i nastup. Последните денови го правите тоа, ми тоа на почетокот како да влеговте во замката на Дуи, на Османи, да ги приудисирате и вие први споменавте албанец председател, избор на председател во парламентот и ги наметавте повторно тие 20%, кои што пред изборите, значи, бевте подготвени да ги заборавите во интерес на евроатлантските интеграции само за да влезат бугарите или ги почнете преговори. Јас би сакал нешто да дообјаснам. Значи, постои одредено право кое што е наследено право. Максо Преска ми се чини спомна или вие спомна. Не, нема што... наследено. Во правото постои традиционална норма. Добре. Или традиција кое што ако се повторува повеќе од 50 години оди во делот на традиционалните норми. Добро, јас да објаснам нешто. Например, во Уставот од 1974 година официјални јазици во Македонија беа македонски, албански и турски. И турски, да, така е. Ништо трагично. Колку се практикуваше, тоа е друга работа, меѓутоа уставно, законски така. Никој не го злоупотребуваше и никој не беше, никој ниту го спомнуваше. Ја знам како дете, оваа го зборам 1980 година, пред општина стоја турско, македонско, албанско, југословенско знаме, на никој не му пречеше ова. И сега одредени ситни работи ние драматизираме. Председател на држава, ајде бе да отвориме дебатата. Првиот председател на Република Македонија, покојниот господин Григоров, беше избран од парламентот. Ние сме парламентарна демократија. Или ајде да седнеме да се договориме да дадеме повеќе компетенции, ингеренции на председателот на државата. На тоа беше и прашувам, слушате. А зошто да дали не... да се зголемат или на овој начин зошто да не отвориме дебатата и меѓу нас ова јавно да го зборуваме. Па јас би сакал да дебатираме на оваа тема ако дозволите околу уставот. Па не, да го ставиме затоа што уште 10 минути. Ќе мора да остане голем простор за дебата и би сакал ова да го прокоментирам околу уставот. Видете, нема идеален устав. Апсолутно. Првиот устав на Македонија е донесен, мислам, 17 ноември 1991 година. Така.
А во неговото изработување работат мојот професор Вало Поповски, Фрчковски и сега веќе покојниот Лази Китановски. А под мониторинг на престижниот Роберт Бадинтер, на кој што се повикуваме сите. И во тие моменти, иако бев дете, она што го читав потоа во текот на правните студии, тој устав беше коментиран како еден од најлибералните устави, не само во регионот, туку и пошироко во Европа. Дури самиот монитор на уставот, господинот Бадинтер, го изнесуваше тоа во меѓународната заедница дека треба да се учи од граѓанскиот устав кој што во тој момент Македонија го донесе и е на сила. Значи, вие повикувате на граѓански устав. Македонија има граѓански устав. Тогаш се избриша, ако се сеќавате на слоганот, вие сте повозрастни, јас се сеќавам од школа. Првиот слоган беше Братство и единство, вториот слоган беше Живели сви народни и народности. Во тогашна СФР се избриша народ, се избриша народност. Остана македонците и остана, значи, националности. Потоа, нашиот устав претрпе, мислам, 36 амандмански измени. Ние во моментов имаме последнава измена беше во делот на околу јазикот. Со сите овие измени се создава чувство дека всушност ние добиваме во континуитет пораки од моноетничките субјекти Македонија со овие обиди да се трансформира од прост тип на државно уредување во сложен тип на државно уредување каде што се загрозува незината унитарност. Јас сум космополит по убедување и сум човек кој што не сака да скрати било какво право на било кој граѓанин на оваа држава. Но и сум горд како човек што припаѓам на македонскиот народ, кој што е во основоположник на оваа држава, во соработка со останатите етноси кои што живеат во оваа држава, во моментов се дефинирани како делови од народи од соседството или делови од други народи. И живееме убаво, го споменавте и тоа. Таа тема треба да им ја оставиме на експертите, на тие кои што се занимаваат со тоа. Па да се викнат првично, можат двајца да дебатираат и изготвителите на нашиот тој најлибералниот устав. Не може меѓународната заедница тогаш да го прави најлиберален, а денеска да го промени ставот. Граѓански устав писаме кај албанците на почеток. Да, бара граѓански устав. Ние не сакаме албанците, бара и вие ни првата. А после тоа, господинот Поповски го имам слушано. Вие земете ги анализите на господинот Роберт Бадинтер. Тоа беше кој... Не, тоа зборувам за 91-ва, јас ги имам прочитано. Тој вели во тој момент, тоа е најграѓанскиот устав во моментов. Ние имаме граѓански устав. Кај нас се прават обиди да се направи редефинирање, како ми вели господинот Изет Меджити прошлиот пат во дебата. Јас велам, да, можно е формирање на влада со 61 пратеник, тоа е по уставот. А вели тогаш ќе зборуваме за федерација, конфедерација. Каква федерација? Па тоа е кршење на уставниот поредок. За тоа се одговара, доколку има одговорна власт, веднаш по завршување на емисијата, доаѓаат ве водат на распитка јавен обвинител и одговарате за такви изнесени ставови. Не треба баха да размислувам. Ја гледам, не, јас размислувам само исклучиво разбазана. Господинот Поповски го имам слушнато, е тие тоа, што го напишале првиот устав, дека на почеток го прашале колку време ви треба, кажал минимум 6 месеци да се направи нов устав за Македонија, 1990-91 година. Меѓутоа, морале принудени тоа да го направат за 2 месеци или месеци. Да, од 8 септември тоа до 17 ноември. Мора што побргу да биде уставот и он лично прифаќаше, не знам која е емисија, меѓутоа пред година дена, дека има полно недостатоци уставот на Македонија, овој што го користи. А факт дека е така и ова што
секој две години, три години ние мораме нешто да менуваме и потоа да генерираме нови закони. Ја мислам дека е последно време реалноста што е во Македонија да го ставиме во Устав. Јас сум да биде една од опциите, да биде и граѓански, чист граѓански Устав. Ја не велам дека наше... Тогаш и бугарите нема потреба да влегуваат во Уставот. Македонија држава на граѓаните. Да. Ама, да, тогаш да. Да влезат, ваше... ама таму да стои. Еве, добар трек. Ама таму, зидете, колегата е за граѓански Устав, ама таму да стои на македонскиот и албанскиот народ и да дојдеме до концептот на биетничка држава или бинационална не, држава. Разбрав. Масо. Не може така. Ја кажам, значи, не може така. Видете, ние можеме се да кажеме едни за други. Меѓутоа, реалноста е дека македонците и албанците се 90% од државата. Не, граѓаните се 100% од граѓаните државата, се 100%. А не македонците меѓутоа, и албанците. Меѓутоа, не. Правото на етничко изјаснување е лично. И, тие и ако што се водиме по Платон, овците, чии се овците, Платон вели, чии се овците, негови се ливадите. Но видите, овците заминуваат, ливадите остануваат. Македонија била на овие простори и ќе биде. Овде, тоа јас, е Македонија, јас имам почит и тие што се етнички заедници, еден само да видим. И само еден, ако е и респект и према нив. Значи, меѓутоа, не може ми ние децентрализацијата. Ова зашто не го зборувам? Фискалната децентрализација. Може на таа тема, тука сме скопа. Ама, знаеш што, после ти ми кажеш повторно, сакате општини по... Ја инсистирам и на поголеми општини. Да, што има врска тоа со албанците, македонците, власти, туците? Поголеми општини. Тоа има врска со... Ако ти регионализација... Централата власти не се каде се освободи од делот. Видете, отвараме многу теми. Јас сум подготвен да дебатираме за сите и на многу теми ќе се согласиме. Кампањите се време и период кога треба да отвориме теми и јавна дебата и меѓу експертите и меѓу општеството и меѓу граѓаните. Вака прашање за вас. Овие аргументи меѓу нас што ги зборуваме, ова ќе се зборува и меѓу народот и тие ќе почнат да полемизираат за ова. Само не е убаво да се критикуваме и да кажеме ти си лош што си, например, србин или бугарин или македонец или турчин или албанец или вие одземате наши права. Видете, уставите постојат за да им дадеме што повеќе права на луѓето, на сите граѓани. Не да им одземеме права, затоа постојат уставите. Затоа и ние треба да размислуваме сериозно, да размислуваме евентуално. И за нов подобар устав кој што ќе биде прифатлив, а ќе се отвори да се затвори, затоа што на секои избори се рециклираат нови барања. Немало. Што ќе биде наредните? Федерализација, водомен парламент, подобар на буџетот. Ама сите теми бе знамето, химната, сето тоа да се отвори, да се затвори. Суштината да ја кажем. Значи, вие можете да имате идеален устав. Секој устав си има свој континуитет и свој развој и по одреден временски период созрева, семенува и така натаму, додека не стане идеален. Но и обштеството треба да се прилагоди на истиот. Знаете што е погумно во Македонија? Видуање телевизија... Дмитријски, ќе го кажеште тоа, меѓутоа, ние мисламе дека Стронковниот се се затвори, појавуваат нови и нови. Зошто не се затвори? Затоа што политичката елита не сака да го затвори. Уште не имплементира. Ги користи моментите на политиката со собирање на ефтини политички поени не затвори. Знаете што е погубно во Македонија? Само ова да го кажам. Погубно во Македонија е кога оди една телевизиска екипа во Тетово или некоја друга општина и ќе анкетира 100 луѓе, од кои што 70 ќе бидат етнички албанци, мои сограѓани, и ќе ги праште. Видете, кого сакате повеќе? За која држава сте? За кого навивате во мечот Македонија, Албанија, кој што вие го прашавте првото прашање? Сите ви кажуваат за Албанија, не за Македонија. Значи, не ја доживуваат својата држава како своја. Зошто е тоа така? Затоа што политичката елита им го импутира. Македонците кога така игра Југославија и Македонија навива во Комарово највеќе за Југославија, така? Да, но тоа се смени. А, се смени. Тоа се смени, само овде не се менува. Зошто? Бидејќи политиката не сака да го менува, бидејќи секој избори вие имате еден ист национален наратив од политичките субјекти. Видете, првиот службен јазик во државата е македонскиот.
вториот службен јазик е албанскиот, не ми смета третиот да биде српскиот, четвртиот, бошњачкиот и така натаму. Зошто? Јас тоа во Куманово го имам, го практикувам и одлична работа. Па има и во турскиот е. Но кога господинот Таравари излегува на неговата дебата или на промоција на седница, видете, ми ја тргнавте минатиот пат и бистата на Јосип Броз Тито. Кога ви ја дадовме салата и тоа беше недозволено во Куманово кога правевте конгрес. Ја земавте и ја спуштивте на земја. Не Тито. Може. Да, Јосип Броз Тито стои таму на ќошин. Значи, што? Таму не пишува ни еден збор на македонски јазик. Влегувате во училиште. Нема ни еден збор на македонски јазик. За Куманово зборуват? Не само за Куманово, за цела Македонија вие така. Немате ни едно македонско знаме. Вие сте градоначалник таму, како дозволувате? Дозволите ми, па ќе ми кажам, немам надлежност тука. Само ако ми дозволите една реченица... Тоа е суштината овде, затоа што премногу политика во предизборие, а потоа нема континуитет во онаа што го зборуваат и го ветуваат. Може ли да завршиме со Таравари? Некој ме прашува, па се зали. Па ја дебата со го феноменот во Македонија, кој што е многу штетен, е феноменот на југословенизација. Ние имаме проблем со тоа. Ние направиме држава таму како проблем со Југословенизација. Ние се уште имаме носталгија према Југославија. Нормално кога се е изградено во тој период, не е во ред. И српското влијание во Југославија... Ставите ги србите. Не. Ја ви кажам дека има огромно влијание. Видете, одете во кафаните, еве во Скопје и во Куманово, 90%, 95% од кафаните српска музика. Еве јас слушам Лујчу Чех, најубавата песна ми е. Мене не е српска албанска. Дека, дека во општеството има огромно влијание која што дава потоа и ствара проблеми да има албанофобија, да има бугарофобија, да има фобија кон одреден народ. Значи има и грчко влијание. Еве во Куманово на сит многу настани или секоја свадба имате и грчка музика. Не треба културата да се меша. 15, 14, 15, 14, 15, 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 Република Македонија и на развојот на Македонија. Кога ќе се намали тоа српско влијание во македонското општество, генерално зборам, јас мислам дека тогаш ние ќе почнеме да одиме по прав пат и да имаме просперитет како што треба. Дури и само свеста кај македонците ќе биде многу подобро и порационално ако некако прекинеме да има такво српско влијание во Македонија. И ова е најголемиот проблем на Македонија. А Таравари, некој праша само кратко да му дозволиме за замине. А потоа јас ќе бодам само некој. Така ли? Добро, не, после со вас ќе финисира. Дајте ми шанса да одговорам на ова. Ама ќе зборувате на ова, после тоа имате ве уште 20 минути. Ама јас не зборувам, јас дебатирам во ова. Ама не, мора да замине, мораме некој праша само кратко да поставиме. И затоа сакам да одговорам. Што подразбирате претставувал правен? Мора суверенитет да се овозможи да биде албанец или ќе биде по примерот на или не ви е разработена идејата на Грција. Јас трет пат мора да се избере ако не ќе се распушти парламент. Не е само Грција, има повеќе држави кои што се парламентарни демократии во кои што па и Албанија и Албанија исто, кај што претседател се избира по во консензус да речам помеѓу поголемите политички чинители. Така да не правиме многу трошоци во државата да избираме претседател кој што има ограничени ингеренции или ајде да збориме за председател со повисоки ингеренци. Повеќе да бладеме, па повторно се избира на редо, на непосредни избори. Значи тоа е опција за вас? Зошто не? А зошто не збориме за сите отворени варианти? 40% да се избришат, висок цензус е тоа, тешко јас се постегнува. Јас мислам дека, видете, постегнува, со или пак, 40% е навистина висок цензус. Имајте во предвид 1.800.000 гласачи. Овде нема 1.500.000 жители во Македонија. Гласачи милиони. Гласачи. Милиони 800.000, ако не, или 700.000. Така мислам. Толку се милион, се остане. Што сега ви гарантирам дека во Македонија моментално нема 1.500.000 жители. Така цензусот 50%, 40% е висок. Јас би отишол да има повторно, да не биде со 10% се избира председател, меѓутоа да биде па цифра која што ја притискаме, повеќе размислуваме за цензусот, отколку за тоа кој ќе се избира. Ама тогаш, ви одзема на вас албанците една можност, една моќ
Вие да бидете одлучувачкиот фактор во вториот круг. Без, од вас да зависи ценностот, разбирате? Без разлика, без Зато разлика. Зато што, вие на тој начин можете Базентер неформално да употребите и сега. Можете да се договарате за пазарите. Сакате да излеземе ние, нашите да гласат за вас, да. Ама тој и тој ќе ни го дадете, ме разбирате? Не се случило таков пазар. Ја не знам дека се случи. Јас и Максо се избираме во општините. Само што некој праша. Во општините имаме цензус. Чекајте, кога беше кој е најдобриот и најлошиот претседател според вас до сега во Македонија? Видете, Пендаровски искрено беше коректен претседател овој период 5 години. Ја немам ништо лошо да кажам реално. Мада и господинот Трајковски беше лативно добар, сега не можам да кажам лош добар. Меѓутоа овие би ги издвоил како релативно коректни луѓе што ја водеа државата. Парламентарни избори, дуи веќе најави платформа, дали и вие така ќе постапите или ќе настапите? Прво, како со амнестијата што беше 2011-та, прво да се направи тој прв чекор со двотретинско да се гласа првата фаза за уставните измени за влегување на бугарите во Уставот, па постоја се формира влада. Ние ќе инсистираме што побргу да се случат уставни измени. Ја не би сакал да кажам овде за 10 дена, 15 дена, меѓутоа што поскоро е можно, толку подобро, бидејќи тоа е за доброто на сите граѓани. И за македонци, и за албанци, и за турци, и за власи, и за срби, и за сите што живеат. Вака ќе постапите уставни измени пред влада или... Ќе инсистираме што побргу, што е поскоро можно да се направат уставните измени. Добро, значи вие сте малку поумерени кон ВМРО-ДПМНЕ, затоа што и вашата риторика во последно време вели дека имаме разбирање од вашата коалиција за емоциите, за ставот, за чувствата на опозицијата на ВМРО-ДПМНЕ, дека треба да се дадат и одредени гаранции. Целта ни е да го изодиме овој пат, да ги започнеме преговорите што поскоро е можно. Не би сакал да ни се случи 2008 година. Хашките предмети случајно сега се појавуваат. Овие се актуализират потоа. Тоа се стари рани кои што не треба да ги отвориме. Ја мислам дека воопшто не треба ни да се дискутира за тоа. Ако отвориме сега случаеви и случаеви што се случиле во Македонија во минатите 30, 40, 50 години... Македонците ке одговарате, тие што праве зосрства, ке бидат дека, амнестирани. Ја мислам дека тоа се тоа рани тоа кои што... Не, добро, од своето тебро па пашаја да беше да вие случајно сега пред изборите. Мијатович беше во државата, знаете. По потреба сме добри. Едно прашање само да навари. По другиот дел ќе го штитиме нашиот. Едно прашање и вие запишете го. Зборуваме за историјата со Бугарија. Имаме комисија за Бугарија. Како ќе изучуваме 2001 година? Еве за некоја година ќе треба да влезе во учебниците. Ќе учиме сепаратно, за албанците ќе бидат херои, за нас терористи. Ке се обидеме нешто заеднички да направиме, па нема да успееме, ке формираме комисија по примерот со бугарите, или ке се фасилијатори, олеснувачи, иностранство, научници, историчари и политичари, кои што ке ни ја напиша таа историја, фактографски да биде само. Се случи да се убија, се покаше и толку. Много лесно. Вакви случувања имало и во западноевропските држави. Вие знаете, одредени држави војувале не 3 месеци, 4 месеци. Војувале со векови. И изнашле решение како тоа да го прикажат кај помалите деца за да ги мотивираат повторно да продолжат и да живеат заедно. Така да не мора нешто да измислиме, само треба да земеме одредени добри примери, Франција, Германија, Англија, кои што војувале со не децени, стотици години. И изнашле решение како да биде тоа бенигно и за сите страни прифатливо, за да помалите кога учат историја, да не ги гледаат своите сограѓани во Европската Унија како нивни непријатели, туку како луѓе со кои што имале одредени недоразбирања, меѓутоа продолжуваат и ќе си живеат и ќе си градат општество во која што мора да живеат сите заедно. Морам овде прашу... дегресија, пред да си замине, дозволете. Само значи, морам да замнем. Само уште едно прашање. Али во контекст на ово е многу битно прашање. Многу отворено ги разговарам овие теми. Пак се враќаме на минатото. Но, окей. Овие примери што ги давате, тоа се примери на војни. Добре. Македонија немаше војна. Македонија конфликт имаше конфликт. Добре. Базиран на етничка основа, каде што група
на луѓе кои што земаа оружје беше прогласено официјално како терористичка група на самиот почеток, не го кажа ви јас тоа. Ама, дозволете ви, Джордж Робертсон, Джордж Робертсон го кажа, го цитирам, терористичка група со неколку комуникеа за одвојување на територии за да подосна се... Дозволи ми се. Ти знаеш, ама, и јас знам дека не е така. Чекай, колега, дозволи ми да завршам. Те слушам 20 минути. Ама, значи, треба да си замене. Треба да замене сега, дајте ми шанса и јас да кажам. Нели на диалог. Да ме повикавте сам, ќе дојде ви исто така. Ми кажавте со Таравари, бидејќи тој ме ословува Максу и може, и јас него Таравари, ние сме близки, но видете, овие работи се многу суштински, за да можеме да поминеме во следната фаза, а тоа е заедно да ја креираме едината. Да си ги кажеме овие работи, бидејќи ова што јас го кажувам тука, го мислат и мнозинството на население кои што ќе ми ја дадат поддршката и вачите на вас. Значи, тие примери се од војна, ова е од конфликт. Тогаш се појави таа група, потоа беше рехабилитирана во милитантна група и борци за човекови права. Земете ги првите комуникеа на она. И не е битно, тоа граѓаните го знаат. Во албанскиот фактор, УЧК го доживуваат како синоним на организација за борба на албанската кауза. Ние тоа македонците го прифаќаме. Во македонците, кај македонскиот електорат и најголем дел од останатите етнички заедници, официјалната македонска армија и полиција која што учествуваше во конфликтот беше наречена бранители, се нашите херои кои што го штитеа нашиот суверенитет и територијален интегритет, потомци на истите тие кои што ја создава оваа држава од 41-а, 44-а и 903-та. Значи, во историјата треба да стои терористи и бранители, така? Како сакате, победниците ја пишуваат историјата, но за жал... Е, тоа е проблемот, што овие војни кои што ги спомена, господинот Таравари има дефинирано кој е победникот. Во Втората светска војна победникот е Франција, не е Германија. И таа ги диктира условите. Но кај нас војната на терен беше добиена, но на политичка маса беше изгубена. Зошто? Затоа што еден мал проект Македонија мораше да се спакува така и да биде еден прототип за мултиетничко општество на Балканите. Може би и тоа добро, но од друга страна... За да зборуваме за ова, ќе не треба уште 2-3 часа. Може ли за Таравари, само едно прашање за крај, мораме да го поставиме. Мораме си ода, мораме. Ќе организираме... Имате прашање конкретно, како смеевте да го направите... Како ама ти не ми дозволуваш да си доизрежа мисла. Ама мора да оди, ќе го докажете ама тоа. Ама отвараме 10 теми, а не ми давате можност да доискажам мисла. Само уште едно прашање јас ви одам. Да, ај само ова прашање, после ќе завршиме. Како смеете, господине Таравари, да му направите на села вакво нешто, да се сближите толку со тие што за малку на 27 април ќе го убија? Немате чувство за неговото страдање, не покажувате. Ова личи некако како Стокхолмски синдром. Алијанса, вашата алијанса, се заљубила во джелатот. Истото може и за Максо се каже. За кого? Во кого? Во джелатот. А, ја не знам кој го организирал тоа. Знам дека јас сигурно и од нашата партија сигурно не е организирано. Не верувам дека и од другите партии со кои што се работуваме. Ако мислите за ВМРО, со господинот Села заедно направивме коалиција за коалиција соработка за локалните избори 2021 година, кога господинот Села беше председател на партија. Ние моментално немаме никаква соработка со ВМРО. А и... за друга партија не знам кој го рани. Сваките ли колко за... е постојано да се отвара тие етнички теми, затоа што го слуштав Димовски во една емисија рече, Груевски... зошто и ние, како што барат албанците председател, и консензуален избор во парламентот и ние да не бараме македонец градоначалник во Тетово, македонец градоначалник во Гостивар. Ништо легитимно е, градоначалникот излегува на избори и победува. Не, не, не на непосредни, туку вака како што вие барате во парламентот, се барате. Имаме, имаме и ние во општините председавач на совет некаде, некаде секретар на општина. Тоа се компромис кој што се прави меѓу партиите и не драматизираме од тоа. Што очекувате? Јас очекувам втор круг. Со кого? Мислите за председателски? Па двајца треба. Вие и кој друг? Ќе видиме се. Ја не знам, по анкетите изгледа дека господата Силјановска води. Меѓутоа, повторно не се знае, кампањата си е кампања.
Znači vi ne verujete da kada Dimitrijevski vleze u vtor krug? Ako vi je vlezete... Ja bi sad ja sa Dimitrijevski da bi dam vtor krug. Blagodaram za... Posako vam uspeh i na Dimitrijevski, ja te mi prostite, moram da si odam. A blagodaram za gostovanjeto, slobodno možete da zamenjate u studiju, to nije kad produžimo što 50 minuti su Dimitrijevski. Režija reklami, za da može da napravime reklami. Stadion. Emisija za vašo pa istina. Stavi X na site finansijski problemi. Apliciraj za kredit od 5000 do 150000 dinari na 13505 ili vo jedna od našite 60 filijali niz cijela Makedonija. Pari za sikogo. Stadion. Emisija za vašota istina. Stadion. Emisija za vašota istina. Stadion Kontakt 032-397-707 i 397-727. Viber i WhatsApp 072-60-77-77. Kanal 77.mk. _ Facebook. Kanal 77.mk. _ YouTube. Stadion. Gledajte radio na YouTube i Facebook. Ajde, puštimo neko je slušatel. Alo, povelite. 032-397-707-397-727 Lokal 104. Ve slušao? Režija, da li go držite ušte na liniju? Slušao to? Alo? Alo? Moram da priznam. Ve slušao, povedajte. Moram da priznam mnogu porek ima. Alo, dobar den. Dobar den. Pitalo. I verovat mi je krivo što si zamina teravarijama, to je sad. Ne možete da imate i dvajca... 26-ки противници, а да има и слушатели, ама тој е тој. Вервајте дека ве пратиме со интерес. Не, сега, и... мене ми е и криво за емисијата, ке имаше цело време дебата, бегу тој еве, си сами од Димитријски, а све се цело време инсистираше Таравари дека има партиски активности. Повелете. Ништо не ни фали ова емисија да наречите стадион маратон, па да имате, ето така, 7 сат путја, да има место и за нас, затоа што предизбори е се, како и да речим. Меѓутоа ти, ево гледаш, полека пак иди ми до на прашање што ние, например, упорно 10 години го збораме. Како ќе пишувам историјата, така? Затоа што сите ние го имаме осето дека да повториме она реченица, која упорно кажавме, дека 2001 не смееше да се случи. Затоа што не смееше така ни да заврши. Затоа што после тоа ние албанците и македонците се како двајца сопружници кои двата се фатиле во тешко неверство. И после се договориле како ево заради децата ние ќе живееме некој си мирен живот, меѓутоа на првата кавга и стално се исполнат. Ами ти кој беше таму, зошто ми изневерам, јас ти изневерив затоа што ти ме изневери. Значи тука требаше да биде или. Нема сега вака било така како ќе пишуваме и што ќе пишуваме. Ние не можеме, само си ја мачиме душата, јас и на Таля Джофери Морко, си ја мачиме душата. Не можеш бле ти два народи да ги пикниш во една држава, а двата народи не се разбира што зборат едни со другија, му треба слушалки. И имаш комуникација единствено, ако ова еднио, ти попушти и сака да збора на твој јазик. Да не се занесуваме, са дали ќе имало албанци во влада, са збораме за албанец, стручњак, министр, кој ќе биде во било која влада, или да има албанска партија во влада. Добро, ме разбирам. Ме разбирате, така? Не можеш така, не, условено. И сега, истото се случва, тешка уцена. И ова е пак, ќе ми потврдите ова, кога и да е. Сега, ова е се насочено, уцената за избор на председател во парламентот, е, кој насочено кон ВМРО. ВМРО да застави стриктно на то, и ако има шанса да напри со било кој од овие албански партии влада, тие да го уценват, тие да го ВМРО да ги одбие, и после во втората понуда е ЗЕС да го прифати сето то гладко и да рече бе во интерес на европските интеграции, било како да се сврши таа работа. Значи пак си игра гнасно против ВМРО. Јас, ми е криво само што во вакви партии, ево, верувај ми, колку и да сакам, му посаквам и на максо да има свој успех,
svoja dovoljna brojka na glasu, međutim ne vjerujem u ovakvi. Ne vjerujem u otje se ovdje da otipot na NSDP, na Narodna partija. Kažu, vi imate interes i posle počorapi će ti smenat strana. Ne vjerujem u to. Evo sami od nego... Dobro, imate li praćenje? Praćenje, kažete. Prašanja to kon maksu? Da. A zašto mora da je vređate, Gordana? Evo sami od vaš... Su građani što bi se javilo, prva ta rečenica što mu je postavljate, vi mu velite 300.000 kima Gordana. Da, to je ti odmah ti veli, kajte Gnjadji u Starski dom. Pa dovoljno ti od Starski dom 300.000 penzioneri ili bilo kakvi da je glasat Gordana, znači ajde ti je 300. Koje je prašanje to do 9.30? Nemam prašanje, znači ja go bledi mi se, zašto evo, na primjer, u Bitola nemate ogranok, znači, na što se nadavajte, na lokalno tamo. To je sve. Dobro, blagodaro, možete je slušatel, alo, ve slušao, povelite. Dobar dan. Ve slušao. Da, blagodaram. Pa, baka, moje to, kako razmislio, blanje je prašenje do gospodina Dimitrijevski. Sve do veka, albanskete partije na makedonskata politička scena mafta su znamenje na tuđa država, u druga država, što ne priznava како за своја, односно како држава на македонскиот народ и народностите што живеат во неја, ќе имаме секогаш проблеми. Проблемите денес ги гледаме какви се. Некои велат глоизација, ја велам албанизација на страна на државата. Е сега прашање, тај да не коментирам многу околу тоа, има 10 дена да се збори. За господинот... Не, ми е жал што, ама заради таравани се претвори ова цело време доминантно на тема етнички прашања, албанизација така, Димитријевски можеме да зборуваме за и треба да зборуваме за многу други работи. Се обезправени така. До Димитријевски едно прашање. Може? Може, може. Аха. Зошто не и дали ке се обедините македонските партии, зашто во оваа ситуација, како што сега гледам, испаѓа дека, читајќи ги, слушајќи ги коментарите, испаѓа дека постои еден фронт против ВМРО ДПМНЕ. Многу се јаве кандидати, разливање на гласовите гласачкото македонско пиво или електорат, делба на многу кандидати и на крај ќе испадне од шупло во празно и да не можеме да составиме влада и да избереме задоволнака како што треба. Значи, дали на победок не е можно коалицирање ми себе македонските партии, вие, Гром, Левица и така назака. Благодарам многу. Благодарам. Уште еден и завршуваме со слушатели. Толку се денес. Ало? 032-397-707 Локал 104. Аз не слушам. Добро. Повелете. Идем 30. Најпрво и столе сагам со вас, тоа, со вас да се договорам уште колку ќе трае емисија. Имаме уште 10 минути. Малко е тоа. 15. Половина час ви стојам на располагање, затоа што ме повикавте да водиме дебата, а всушност ќе се сведе на диалог и жалам што колегата Таравари замина и не ми дадовте простор да одговорам на сите суштински теми кои што се отворија. Ќе одам со одговори, пократко. На последниот слушател, кој што се јави за знамење за туѓи држави, јас имав став за тоа. Недозволиво е знаме на туѓа држава да се вее спротивно на законот за употреба на знамење. Тоа е дефинирано, но имате власт која што зависи од албански политички субјект, тоа е ДУИ, моноетнички, не мултиетнички, кој што не смее да му се огреши, никој ништо не постапува. Не само знамење, ви се јавуваат таблички на секоја ќоше, со двоглави орли и така. Не ми смета двоглавиот орел, го имам во кабинет, за да не бидам сватен вам по инаков начин, бидејќи јас сум градоначалник и на тие мои сограѓани албанци. Но ми смета кога тоа не се применува согласно закон и устав. И апсолутно ја разбирам фрустрацијата на гледачот и доколку дојдеме во ситуација да имплементираме власт, законот ќе се спроведува и кога во Кичево ќе се истакнат знамења, кај што нема македонско знаме, а ќе се истакнат знамења на други држави, ќе биде постапено согласно законот и тој што ги поставил ќе одговара. Мора тоа да се случи. Во спротивно, ние се согласуваме, не можеме да правиме заедничка држава. Јас нема да работам
ниту пак знам работи на обединување на политичките субјекти. Зошто? Затоа што ние сите политички субјекти ги видовме до сега како практикуваат власт 30 години. Ние ќе работиме на обединување на граѓаните. Тоа го направивме во Куманово, ги обединивме без разлика дали биле СДСМ-овци, ВМРО-овци, од ДУИ, од Алијанса и други партии, ги обединивме во едно граѓанско движење кое што се викаше за наше Куманово. Потоа тоа се трансформира во политичка партија, движење Знам за наша Македонија, и ние ќе работиме на тој проект. Еве, последната недела бевме во Гевгелија, истото се случи, кога влегов во штабот на Знам, мислев дека, еј, викам, кај влегов, пошто имаше сонцење на Вергинјан. Знаме, луѓето си ги ставаат, го сакаат тоа знаме, не можеш да им го избричеш. Тоа е и всушност и националното знаме на македонскиот народ, а ова е и државното знаме. Викам да не погрешив штабот, но гледам дека имам подржувачи. И од ВМРО, и од СДСМ, и голем број неопределени, дури и потомок од внуката, правнуката на Гоце Делчев беше таму. А многу малку Македонија знае за тоа, но за тоа знаеме за внукот на Гоце Делчев во Бугарија. Тоа е 30% од ВМРО, 30% од СДСМ, 10% од неутрални, 10% нови. Уште ли е таа структура? Значи, да ќе ви одговорам. За Битола, зошто немаме штаб? Да, и се праша. Немаме штаб во Битола се уште, но работиме на формирање на штаб. Па не се прави политичка партија за 2-3 месеци. Собираме подписи неблокирани, бара уверенија за државјанство не постари од 6 месеци. Дополнително, замислите, прв пат ни бара потврда за деловна способност издадена од надлежен суд за секое физичко лице кое што подпишало иницијатива. Феномен. Чекайте, на крајот одите го носите тоа. На вас кандидатите тоа. Не ви бараат потврда за деловна. А за политичката партија го бараат тоа. Ги носиме документите во судот, викат, а извинете, па ова не требало, абе како така. И го одолжиме тој процес. Но ние сме на пат да изградиме еден сериозен политички субјект кој што се раѓа од граѓаните и исклучиво фокусиран за граѓаните. Ме прашуваат многу пати, а партијата, видите, џабе вие партија ако немате држава. Воопшто не е ни потребна партијата. Зошто да ги обединуваме партиите? Ке се прават по избори коалиции. Коалициите се базираат на класичен интерес, класично политичко преговарање, кој што и како. Нашиот интерес нема да биде кој колку министри ке земе. Нашиот интерес ќе биде да се зацртат националните ставови првенствено на македонскиот народ, да се дефинира, значи, соживот и мултиетничко општество суштински, што значи тоа и како ќе се залагаме да го градиме тоа, а не да се подсетуваме и да зборуваме ова што го зборуваше господинот Таурабари, зошто се слушало оваква српска или онаква музика или било големо многу српското влијание овде. Па сите сакале да имаат влијание на Македонија, па ние сме обстанале, сме создале своја држава и денеска ја имаме, но за жал од ден во ден ја губиме секојдневно. Па проблемот е нашето влијание зошто од Македонија не излезе вон границите. А ние де факто со одредени договори се откажуваме од тие кои што не се вон границите. И тоа е недозволиво. Значи, ќе направиме, го поздравувам гледачот и во Битола штаб и нека повели, нека не посети да ја види нашата програма, доколку му се допаѓа. Верувам дека ќе го привлечеме неговото внимание, па и нека се вклучи во работата. Имаш и други прашања од граѓани. За банките. Да, тоа. Тоа е многу суштинско прашање. Видете, еден од основните приходи во државата, кои што го корумпираат политичарот, доаѓаат преку безброј казина кои што се отворени во државата, и дополнително ова би рекол законски потврдена лихва или лихварство со тие брзи кредити. И ние тоа во Куманово го чувствуваме. Зошто?
Куманово е град кој што има многу луѓе кои што се вработени во странство, или беа како што сум бил и јас вработени во странство, донесува голем кешфлоу благодарејќи на својот труд и голем дел од нив завршија парите. Туѓе, вие туѓевте ли сега? Не, јас не туѓевте, но има луѓе кои што исполнуваат услови и имаат право да тужат, бидејќи таков е договорот. И јас им посакувам успех на сите. Треба да си ги остварат своите права. Но по однос на овие лихварски банки, тоа треба да се укине со закон. Се знае кој може да врши банкарство во државата, кој треба да издава и на каков начин и под какви услови да издава канмата, а не брзи кредити кои што секојдневно дополнително ги глават нашите сограѓани кои што веќе се заглавени до гуша. Тогаш ќе му забележувате и на Лазаров што ги рекламира тие. Видете, јас колку видете, јас вас ве разбирам медиумите. Зад вас мора да стои некој спонзор. Вие сте успеале да ставите некој спонзор, другите си обезбедиле други. Медиумите се сведени на такво ниво, особено вие во делот на кои што не сте национални концесионери како медиумски кучи, иако знам дека канал 77 се, но сепак не е регулиран делот на медиумите, што значи тоа електронска форма, социјални мрежи, социјални медиуми и така натаму, државата треба да го уреди и тоа и треба подеднакво да даде можност за да бидат независни и независност од такви спонзорства. Инаку како ќе обстојат тие луѓе? И тие луѓе се занимаваат со тоа. Значи вие треба да се укинат тие. Да. Казината кои што се наоѓаат покрај училиштата во централно градско подрачје, тоа се треба да се дислоцира, па моја Куманово личи. Значи, Стево добро направи што него подпиша Пендаровски. Значи Стево ништо добро не направи до сега, единственото нешто што се обиде да прикаже дека сака да направи нешто, нашиот председател е со овој закон и сериозно му се замери од страна на ДУИ и сето тоа е јасно на јавноста, инаку претходно да постапуваше Пендаровски така како што треба и во делот на казнениот закон и во делот на францускиот предлог, тој денеска ќе имаше мојата подршка, како што некогаш ја имаше, а не денеска да има пред себе еден друг сериозен против кандидат кој што има намера да ги исправи сите тие грешки кои што и вчера имаше една изјава многу по антибугарска дури од наративот на Димитриевски, вели има тамо малцинство кое што е 70-на години малтретирано, тормозирано. Да, да. Видете, за изјавите вие треба да имате Бугарија континуитет. Србите имаат една поговорка, стиже касно Марко на Косово поле. Или друга поговорка, нашиот народ во делот поголем католик од папата. Сега веќе е досна, ова е предизборен период, ке слушнеме многу изјави. Главната суштина на проблемот со институцијата председател на држава кај нас е кој? Што вие мора да имате независен председател на држава кој што не зависи од политичките партии, за да знае и да може да каже не, да изгради собствен авторитет и интегритет врз база на поддршката која што ќе ја добие од сите граѓани и ќе го штити граѓанинот пред законите и пред уставот во делот на неговиот интерес кога доаѓаат сите тие законски решенија. Дополнително, достоинствено ќе ја представува државата вон границите. И министерот за надворешни работи треба да биде неговиот прв соработник кој што треба да учи од председателот, а не да му диктира и диригира. Врховен командант за пример, кој кога ќе чекори на црвениот тепих пред своите војници и офицери, ќе ги гледа како достоинствено стојат опремени, нахранети во солидни животни услови и решени животни проблеми, мотивирани. И дополнително, значи, тој треба да биде единствениот коректор како институција во суштинските реформи на судската власт и правосудството, бидејќи има директни ингеренции и во Републичкиот судски совет и во Уставниот суд, и доколку сакаме правна држава, а тоа е основниот елемент, видете, тоа го учевме по теорија на држава и право, што е постаро, државата или правото? Немате држава без право, без правен систем. Ние правен систем имаме на хартија,
партија, но за жал нефункционален, максимално корумпиран и од тука всушност и главната корупција и политиките на неказнивост. И сето тоа, како идем председател на Македонија, имам намера да го коригирам. Немам намера да бидам новиот Тито Петковски, како што рече гласачот, ова, гледачот од Битола, ниту пак знам може да се спореди од тоа, иако Петковски во одредени негови ставови го почитувам. Ниту пак имам намера да дозволиме, знам, да биде сателит или привезок партија на големите политички субјекти. Не, ја да, почитувам... Да, поентете за Тито Петковски беше дека ќе бидете Понтовски мост за ВМРО да не формира влада, значи, и после две години ќе го откачам, знам, и Димитриевски исто како и Тито Петковски ќе се извинува за тоа што погреши. Значи, видете, прво, јас заедно со моите соработници во Куманово практикувам власт веќе 6,5 години. И граѓаните на Куманово најдобро го знаат тоа, како тоа го прават. Да, како не му е греб, не се водам... да биде Понтовски мост на Димитриевски за враќање на власт на заробената држава и режим. Одговарам на тоа прашање. Кој што за малку значи... и него ќе го повредеше, а може би убиеше во парламентот. Значи, тоа... видете, за тоа што се случи во парламентот, историјата ќе суди. Јас бев таму во тие моменти, убеден во тие убедување и постапив така, ако некој ве напаѓа, вие му се должни да се самозаштитите и да се браните. Тоа што државата не обезбеди систем да бидат заштитени тие кои што беа таму, значи, тука е пропустот. Но селективната амнестија која што подоцна се случи е феномен за кој што некој треба да одговара, зошто за да се обезбеди парламентарна подршка им беше простено на тие кои што беа главните актери, а беа осудено оние кои што бе учествува во толпа. Но како и да е, нека потврди историјата за тоа. Се враќам на суштината. 6,5 години не сме никаков понтонски мост. Ние креираме политика во Куманово и ние спроведуваме политиката, а останатите ги подржуваат или не ги подржуваат и ги критикуваат. И се покажа како успешен концепт. Затоа што знаете како беше и знаете како е денеска во тој град. Не велам дека е центар, европски, но еден ден во консумитет ке биде. Коментарите дека ВМРО намерно е форсира, имаш и ВМРО мене нито... Ви помогнале во гајето, кажам... си на почетокот не ви одел јас... во добро. Не е тоа. И дека... Тоа се чисти спекулации. Ловите гласачи од СДСМ на начин што инветувате заштита која ќе се смени власта, затоа што вие ќе бидете дел од власта. Значи, прво, неточни се тие тврдења. Големите политички партии имаат големи центри за комуникации, вие тоа подобро го знаете како новинар од мене, и преку тие центри за комуникации ве играат вас во медиумите по потреба. Значи, точно се знае во државата кој медиум на која политичка провиненција е, значи, да не употребам лош збор, наклонет, или кој медиум поддржува опозиција или позиција. Јас не сум влезен во телевизија Алфа, мислам, повеќе од две години. Не сум повикан на интервју. Зошто така? Еве, оној вечер ми нафрлуваат во една емисија наратив дека јас сум бил проруски човек, а своевремено ме викаа во собрание НАТО, мен бев најголем заложник и сум се уште заложник дека Македонија е дел и треба да биде дел од НАТО. Зошто дури слушнам дека сум бил на Ростов на Дон, не ни знам кај е Ростов на Дон, ама испратив на новинарот една директна порака во студио, ги поздравив гостите, тоа беше на она емисија Заспи ако може, ги поздравив гостите во студиото, исто и нив, и им реков да ме поканат да отвориме дебата на сите тие прашања, за тоа што тоа е чиста манипулација, но со запис, со запирка, ако им дозволат, кој да им дозволи? Па уредничката политика ви е таква. И сега, после оваа моја дадена изјава овде кај вас, во однос на оваа емисија, очекувајте една канонада на напади од нивната страна кон мене, освен ако не решат да ме игнорираат. И тоа, видете, тоа се случува во најголем дел на медиумите. Како?
па медиумите стана зависни од големите политички субјекти, бидејќи сакале да признаете или не, дел од тие корумпирани пари за кои што говори меѓународната заедница за корупцијата, директно или индиректно завршуваат... Не сите. Сега, Ваќа, уште малку, ако продолжите, ќе почнете да звучите како Ковачевски, кој што го критикувавте, кога... Далеко сум јас од Ковачевски. Него баба му... Или како Груевски, кога ги напагеше медиумите. Јас сум далеко од Ковачевски. За разлика од него, кој што исто така беше одличен ученик, јас одев сам на училиште од забавиште. Тоа е разликата помеѓу мене и него и многу други разлики. Да, да завршуваме полека. Се враќате во СРСМ, ние уште 5 минути. Се враќате во СРСМ на Бел Конј, го освојувате повторно, СРСМ станува како Сириза според вас, односно вие станувате како Сириза, а СРСМ како ПАСОК. Кои се вашите? Прво да ви кажам, не знам да ја, не знам да јавам кон. Втора работа е мојата проекција на следните председателски избори да ја барам и ја барам поддршката на граѓаните и да се изборам во вториот круг со кандидатот без разлика кој ќе биде, дали од СДСМ или од ВМРО, да извојувам убедлива победа и да станам председател на Македонија, кој што суштински ќе постапува согласно уставните надлежности и ќе биде независен во своето постапување, нема да должи никому, освен на граѓаните. Во делот на политичката партија знам чиј што председател сум во моментов, а има изберено времено председателство до следниот конгрес кој што ќе се случи веднаш по парламентарните избори. Целта е оваа политичка партија да се етаблира во законодавниот дом во државата и повторно да биде заштитник на граѓанските, а не на политичките интереси кои што доаѓаат од политичките субјекти кои што имаат развиена политичка инфраструктура и премногу субјективно влегуваат во застапување на интересите на граѓаните. Бидејќи дојде време во Македонија, ако не си член на политичка партија, ти ниту поседуваш права, ниту пак добиваш можности и најголем дел од таквите квалитетни граѓани се заминуваат. И третото, она што е најбитнито, најголемиот застапник и борец за македонскиот идентитет, јазик, култура, самобитност, кој што датира од Крушево, Крушевската република, Крушевскиот манифест и Асномските повелби, каде што ние македонците прв пат во својата историја формиравме во една федерација собствена независна држава, а денеска гледаме како пред очите со една многу свесно и вешта политика ние земаат и се убедуваат да ја трансформираат од прост тип во сложен тип на уредување, се со некои лични лукративни цели кои што не се наши национални цели, туку се цели на одредени поединци кои што ги водат моноетничките. Еве ви последното прашање, завршуваме полека, не полека, мораме да завршиме, веќе немаме време малку. Ајде, знам за тоа ќе биде гарант. Вака само. Го прашав Таравари, еве вас ве прашувам. Кој е најдобријата, кој е најлошијата председател во историјата на независна Македонија? Сега, ќе одговорите Бранко, ама внимавајте да не го навредите Киро Глигоров. Веројатно најдобриот председател во историјата на Македонија бил Јосип Броз Тито. Бидејќи тој даде можност заедно со тогашната политичка партија, комунистичка партија на Македонија, да ние формираме независна, собствена, суверена држава, држава во која што беше признаена и оформена Македонска православна црква, првиот факултет македонски, првата академија на науки, безброј на фабрики, безброј на училиште изградени, тоа што ние денеска во периодот тогашено 35 години се изгради, 32 години, 33 години независна Македонија не може да се бојади са, а најголем дел е затворено. Значи, за... и урни са. Прашањето беше за независна Македонија.
делот на независна Македонија, значи сите наши председатели до сега имале своји предности и мани, лично би го издвоил господинот Глигоров со неговата голема мудрост, иако имаше неколку погрешни изјави, но сметам дека тие се одействувале на времето и таймингот со цел Македонија да се впише во рамките или редовите на државите во Обединети нации. И знам дека не му било лесно, бил соочен со големи предизвици, го опфати оној период на косовската криза и јас лично го почитувам, но единствениот проблем кој што го гледам беше она одвојувањето од државата кое што се случи на мирен начин, но сепак се дозволи Македонија целосно да се демилитаризира и остана кревка. Дедо ми кој што беше учесник на ВОНОП велеше: «Државата и куќата се чува со луѓе, со мотивирано, стабилно семејство, со кохезија, а државата се чува со оружје, армија и систем». И со ова порака завршиме. Во право е Димитријски, тие што не се членови на политичка партија во оваа држава немаат никакви права и можности. Заради тоа ли Димитријски формира партија? Да, заради тоа и еве јавно го повикувам, нека се приклучи, но секако на нам имаше едно прашање кој тоа се има приклучено и од падоците од СДСМ или од ВМРО. Кај нас се добре дојдени сите, но јас стојам на зборот дека сите оние кои што се имаат огрешено кон Македонија или направиле било каква докажана злоупотреба од нивна страна, нема да бидат составен дел на ниту еден иден орган, тело или дополнително дело законодавна и извршна власт во државата, каде што движењето «Знам за наша Македонија» ќе партиципира. И си заблагодарувам на сите слушатели за искрените прашања и пораки. Има еден слушател дал коментар, та несвесно штета и прави вака. Срѓан Карадак, ЦБР, Максим Путин, одиме со победа. А видете, значи, по однос на политиката со Русија или актуелната политика со Русија, веќе имам дадено свој став. Македонија во НАТО, ние сме составил дел на НАТО, но тоа не ни пречи да градиме добри односи со сите држави во светот, бидејќи ние сме само една точка на геополитичката карта во светот и за среќа, а во моментов за жал не знаеме да го искористиме моментот дека сме родени токму на Вардарската долина, која што е една од најбитните геостратешки точки на Балканот. И наместо да размислуваме за развој на такви проекти по долината на реката Вардар, кои што се од голем интерес за нашите соседи, но првенствено за големите геополитички сили, ние денеска разговараме за етнички прашања. Зошто? Може би затоа што некој така сака да се занимаваме самите со себе си, а не да се занимаваме со соодветен нормален раст и развој на државата, развој на економијата и дополнителна сигурност, стабилност и одржливост. Но тие работи имаме за обврска да ги исправиме, инаку карактерно, ако ги гледате светските лидери, во моментов ќе сватите, иако покрај во многу од нив постои високо ниво на луцитност, сепак сите тие лидери се борат за собствените држави и собствените интереси. Единствено нашите лидери се борат да се додворат на меѓународните фактори, меѓународните заедници и представници кои што се кај нас, а не на собствените граѓани. Максим Димитријски, гости во денешното издание на емисијата Стадион. Предходно беше и Арбен Таравари, кандидатите за председател од ЗНАМ и од Сдружената Албанска опозиција. За сега се уште Алијанса, како ќе одлучи судот, ќе видиме дали Алијанса ќе биде Таравари или Села. Пријатно и до слушање, до наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина.
Емисијата Стадион можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17 часот и 30 минути. ТВ Здравкин во сабота од 20:30. ТВ КТВ во недела од 16. ТВ М во понеделник од 13 часот. ТВ Плюс во недела од 11. ТВ Протел во понеделник во 15 часот. Канал 8 во недела од 11:40. И ТВ Глоби во сабота од 19 часот и 30 минути. Гледајте Стадион.